Добар ден на сите, уште еднаш. Ние предходно малку си продискутиравме, неофицијално и неформално може да се каже, но сега би било ред да го почнеме настанот во рамки на договореното време и формално. Пред да го најавам настанот, би сакала да се представам како дел од говорниците. Моето име е професор доктор Тамара Јованова Пасијева. Предавам на Економски факултет при Универзитетот Гоце Делчев во Штип, повеќе од 10 години и предавам на предмети од областа маркетинг. Впрочем, и денешната тема на наше говорење ќе биде маркетингот и неговата примена или употреба во пракса. Со нас денес имаме неколку говорници, меѓу кои што се нашиот оценет проректор за настава, професор доктор Мишко Џидров, нашата деканка на Економски факултет, професор доктор Оливера Георгиева Трајковска и нашите денешни гостинки, кои што на наше големо задоволство се согласија како представници од приватниот сектор да го споделат своето искуство и знаење не само со нашите студенти, туку со сите оние кои што дополнително се пријавија да учествуваат на вебинарот. И присутни со нас денес се госпоѓа Јасна Стојмировска Величков, представник и собственик на Арел Невромаркетинг, доста иновативно поле, зашто мене лично ми е многу драго дека ќе стане збор денес во рамки на вебинарот, и госпоѓа Весна Милосављевик, представник на Русе Комерц, компанија која што многу долго време постои на пазарот, повеќе од 20 години, која што ми е исто така драго дека успешно се справува во рамки на настанатата криза која што ни сите заедно ја живееме. Може би, по-добро би се рекло, преживуваме. Би сакала сега, накратко, да им дадам збор на проректорот и потоа на деканката со нивно воведно обраќање, а потоа ќе продолжиме со нашите денешни говорници и драги гости. Повелете, проректоре. Благодарам, професорке. Почитувани гости и говорници, почитувана госпоѓа Јасна Стојмировска Величков, собственик на Арел Невромаркетинг, почитувана госпоѓа Весна Милосављевиќ, представник на Русе Комерц, почитувана деканке Оливера Георгиева Трајковска, декан економски факултет на Универзитет Гоце Делчев, и почитувана професорка Тамара Јованова Пасиева, професор на економскиот факултет, и секако почитувани студенти, особено ми е чест да бидам денес со вас во овој вебинар, еден од многуте кои што ги организираме на Универзитет Гоце Делчев и еден од неколкуте кои што беа организирани од економскиот факултет. Ваквите вебинари овозможуваат да овозможиме нашите студенти во едни вакви тешки моменти во кои што живееме за време на пандемија да сепак се стекнат со некоја практично искуство преку презентација на гости говорници за нивното реално употреба, конкретно реално употреба на маркетинг во нивните бизниси. Ваквите соработки се особено важни, затоа што, верувате ми, како проректор за настава и студенти, ми е особено важно да имаме што можно повеќе соработка со индустријата. Зошто? Затоа што преку индустријата ние ќе ги добиеме они конкретни барања кои што можеме да ги вметнеме во студиските програми. Но пак од друга страна, како универзитет, како факултет, имаме ограничување во однос на бројот на студиски програми кои што можеме да ги понудиме пред студентите и да дадем одговор на сите тие специфики кои што ги имаат сите фирми. Но затоа постојат вакви вебинари во време на пандемија или таа практична настава која што ние на универзитетот ја спроведуваме, во која што студентите директно ги добиваат тие дополнителни информации, дополнителни специфики кои што се потребни понатаму за можат многу полесно да се вклопат во сите тие најразлични компании кои што постојат во нашата држава, но не само во нашата држава и нели светот пошироко, затоа што светот стана многу мал. Па така да ваквите вебинари го обогатуваат тоа знаење на нашите студенти и ги потикнуваме и професорите пред се да овозможуваат вакви соработки со многу повеќе компании. Ние стоиме на располагање да се вклучат и во развојот на студентските програми, но да развиваме и понатаму и соработки во однос на проектно работење, да пратиме наши студенти да работат на изработка на дипломски теми, да развиваме некои обуки. Сето тоа ќе придонесе да можат нашите студенти многу полесно понатаму да се вработат. А верувајте ми, како професор, како проректор на Университет, ми е многу мило кога
ќе видиме наши студенти колку лесно се вклучуваат во понатаму во бизнисот и во индустријата. Од друга страна ги повикувам и студентите, значи предавањата не, односно знањето не завршува со тие предавања од вашите ценети професори. Туку продолжете понатаму преку вакви вебинари, верувајте ми, јас како проректор на оваа институција наоѓам време па минимум по еден по два вебинара следам секоја недела. Со тоа што стекнувам знање на различни области, се развивам самиот јас, но е развивам и мојата институција во која што работам. Така да вакви вебинари постојат, Университет Гоце Делчев ги организира, еве денес имаме само два што се организираат на нашиот универзитет. Така да од најразлични области имате сите најразлични области од интерес. Верувајте ми, многу полесно ќе ви биде и понатаму во вашиот развој да ако може да следите вакви вебинари за да добиете знаење на различни области. Уште еднаш сакам да се заблагодарам на нашите гости кои што издвоија време да бидат денес со нашите студенти на Университет Гоце Делчев. Верувам дека пандемијата не може многу да трае, па ќе ги поканам нашите гости по завршувањето на пандемијата да се видиме пак во нашите предавални и во една директна интеракција, во една директна комуникација овој вебинар тогаш да продолжи во нашите предавални. Уште еднаш ви благодарам за издвоеното време и верувам дека студентите ќе бидат задоволни и ќе се вклучат со прашања и коментари на крајот од вашите излагања. Благодарам. Благодарам, проректоре. Би сакала сега да и дадам збор на деканката и таа да ги поздрави нашите денешни гости и да го каже своето воведно обраќање. Повелете, деканке. Благодарам, професорке. Почитувам проректоре, почитувани професори, почитувани гости, почитувани студенти. Ви посакувам добре дојде на овој денешен вебинар. Како што рече проректорот, ми е онлайн, меѓутоа ни дава пак можност да продолжиме во ова тешко време. И благодарам на гостите што одвоија време денес за претсија за нашите студенти, на кои што ги презентираат дел од нивното работење, поради тоа што секогаш им велиме на студентите дека она што е теорија многу се разликува од практиката, па затоа ние настојуваме преку овие вебинари да направиме еден спој теоретските знаења помеѓу она што значи практика во реалното работење и на приватниот сектор и на останати државни институции, па затоа нели постојано каниме гости кои што допринесуваат и збогатуваат оваа теоретска настава на нашите студенти. Може би покрај тоа збогатување на теоретската настава една многу друга важна работа која што секогаш истакнувам на вебинарите е дека тие можат да видат примери, односно презентации на тоа како знаењето, љубовта кон работата, амбициите водат кон креирање на успешни млади луѓе, значи секогаш слушаме различни успешни приказни кои велиме треба да им бидат мотив повеќе и повеќе да учат за да го остварат својот сон и да ја работат работата која што ја сакаат. Па затоа еве не сакам многу да должам, на крајот ги повикувам студентите да земат активно учество во настанот, да дискутираат, да размислуваат, да поставуваат прашања, бидејќи само така се учи. Благодарам. Ви благодарам, деканке. Би сакала накратко да се надоврзам на она што го слушнав од проректорот и од деканката. Дека го спомнаа знаењето и како ние се обидуваме знаењето од она што го предаваме во рамки на студентските клупи или во овој случај или на онлайн предавањата да го поврземе со работењето во пракса. Јас би кажала дека во суштина убавината во овие вебинари ја потврдува со тек на време премисата во која што јас лично верувам, а тоа е дека знаењето се множи со делење. Значи, колку повеќе имаме интерактивност, колку повеќе слушаме различни страни, различни аспекти и во една иста област, толку повеќе растеме не само како потенцијален профилиран кадар во одредена област, туку и како личности пред се, баш ова го спомна проректорот со моментот дека и тој самиот следи вебинари. Ние како кадар на универзитетот во најголем дел сме доста проактивни во тој поглед и знам од лично искуство и од искуството на моите колеги дека не само што ги организираме, туку и навистина постојано ги следиме случувањата, особено во тек на пандемијава, она што онлайн може да се досегне и да се добие и стекне како знаење. И исто во ова постојано им го говориме на студентите. Дека не треба да се троши времето и треба напротив да се искористи моментот на дигитализација и масовната примена на таквите алатки и на таа технологија денес, да со тек на време
ја зајак на својата конкурентска предност во рамки на пазарот на трудот. Зашто ние денес и нашите гостинки ќе говорат од аспект на конкурентска предност на компаниите со умешноста на маркетингот како научна област, но и самите како индивидуи, токму преку ваквите вебинари, создаваме со тек на време свој профил, кој што нормално би требало значително да се разликува од профилот на многуте останати индивидуи на пазарот, не поради многу други причини, туку едноставно би рекла поради потребата да бидеме препознаени како индивидуа, како собствен бренд на нашата личност, на нашето име кое што го носиме, за да можеме многу полесно да се интегрираме во рамки на економските процеси. Пред да им ослободам простор на гостинките, би сакала само накратко да образложиме зошто баш денешнова тема маркетинг и неговата практична примена во бизнисот. Не исклучиво поради тоа што јас како професор учествувам во оваа организација и ги предавам предметите од оваа област, туку може би и сосема нескромно можеме да кажеме дека маркетингот како научна област многу одамна, а особено во текот на 21. век, буквално го движи светот. Ако и треба да истакнеме некои од придобивките на оваа наука, можеме слободно да кажеме дека е заслужна за формирање во голем дел на средната класа на население на глобално ниво, а од друга страна пак им овозможува на компаниите многу појасно и поиздефинирано да настапат на пазарот во споредба со сите останати конкуренти кои што таму се наоѓаат. И затоа нередко со студентите знаеме да кажеме, ако треба едноставно да одговориме зошто е важен маркетингот, можеме слободно да кажеме дека е важен за да ги оствариме предходно поставените цели. Значи, буквално наукава ни овозможува, гледајки на глобално ниво, да ги научиме основите не само на деловното работење, туку воопшто на настапувањето пред останатите луѓе во општеството и на пазарот во целина, заради тоа што колку и да се менуваат алатките, еве денес се доста популярни дигиталните алатки и нивната примена во маркетиншкото работење на компаниите, сепак оваа наука нуди сериозна основа за тоа да осознаеме како правилно да истражиме одреден проблем, како воопшто да препознаеме дали постои проблем или можност на пазарот и во животот воопшто, како понатаму да ги толкуваме добиените податоци собрани преку истражување и анализа, за да дојдеме до клучни информации на основ на кои што ќе носиме информирани и подобни одлуки во рамки на деловното работење, за да потоа понатаму бидеме способни како кадри, како раководители на компании, како вработени во рамки на компании, да бираме и да креираме стратегија за конкурентски настап на пазарот, а од друга страна да преминеме на основ на таа стратегија кон тактичко планирање и сето тоа заедно поврзано во една приказна насочено кон предходно избрана и дефинирана, јасно дефинирана би рекла, целна група на потрошувачи. Затоа сметам дека е многу важно да се говори за маркетингот, не само во рамки на часови на студентите кои што го слушаат како предмет на настава, туку може би и многу повеќе во рамки на општеството, бидејќи моето искуство не само како професор, туку и како консултант во рамки на приватниот сектор, ме научило дека кај нас особено има многу недостаток од знаење во рамки на областа на маркетинг, нешто што пак од друга страна е клучно за да градиме не само конкурентни компании во рамки на домашната економија, туку и да градиме конкурентност на нашата економија како целина во споредба со други национални економии од светот. Без да должам премногу, може би клучна мана на професорите е кога ќе почнат да говорат да не можат да запрат, јас тука би запрела. И со задоволство би дала збор на нашата прва денешна говорничка, госпоѓа Јасна Стојмирска Величков, која што ни подготви една преубава презентација и која што ќе ни каже нешто повеќе околу невромаркетингот како проблематика, но и незината компанија и како тие работат на пазарот, како им помагаат на бизнисите да растат и да бидат поуспешни при настапот на пазарот. Повели Јасна. Здраво на сите, јас сум Јасна Стомировска Величков, основач на Арел Невромаркетинг, првата интегрирана невромаркетинг лабораторија во државата која што работи со апликација на невронауката во маркетингот. Би сакала да ја пуштам презентацијата, може шер скрин?
Одлично. Па денес, дали ја гледаме сите? Опа. Да. Дали ја гледаме? Да, да, ја гледаме презентацијата. Момент само. Само вил како да биде без ноутс. Дали ги гледате и ноутс или? Или може цел фулскрин? Може, да, да, еве го. Сега се гледа како фулскрин. Аха. Во ред, одлично. Денес ќе зборуваме за едно иновативно поле на маркетингот. Слободно може да ме прекинете доколку имате некои прашања, не мора да чекаме до крајот. Целта е да биде предавањето интерактивно, можете слободно да се вклучите во дискусија во било кое време. Невромаркетингот е иновативно поле на маркетингот кое што користи напредна биометриска технологија и вештачка интелигенција за проучување на они што се несвесни реакции при купувањето. Затоа што купувањето е бавен процес, ние не размислуваме за се што купуваме. Еве да речеме, ако одиме во супермаркет, и ако размислуваме за се што купуваме, ние таму би биле 2 часа на место 20 минути. А ние што правиме? Ние ги импулсивно ги донесуваме одлуките со тоа што се задржуваме 20 минути, одеме ни за рафтовите, бираме врзотов на емоции, на меморија, на предходни соберени информации кои ще се имаат задржена во нашата подсвест. Па ние имаме софтвер и опрема која прикажува единствен начин за да се измерат овој начин на импулси и на донесување на одлуки. Еве, ќе почнеме. Што мислите вие, колку посто од одлуките ги донесуваме подсвесно? Дали имате некоја истражување, наидено на некоја истражување или ако од прилика, ако имате некој мислен. Јас би кажала 95%. Тоа е од веќе истражување кои што веќе ги се направени и од луѓе кои што мислам дека работат и академски и практично на истражувањето на пазарите и на купувачите. Ова е од Hardware Business Review, дека 95% од одлуките купувачите ги донесуваат подсвесно, од кои што 70% се донесуваат и во продавница пред полица, тоа што го ние зборувавме предходно. Значи, мислењето е многу бавна одлука, додека импулсивното донесување на одлуки е брзо и оно кое што е одлучно за кои ние производи и кои брендови ги бираме пред полицата. Ова е нашата лабораторија и еден вид како се врши истражувањето. Ќе наидеме и на различни методологии кои што ќе ви ги представаме и презентација на опремата во живо за да добиете отприлика осет како на кој начин работи и на кој начин ги ние собираме податоците. За пред да продолжиме, малку само ќе навлеземе во невронауката, но мислам на когнитивната невронаука. Ние имаме три мозици, имаме рептилски, имаме лимбик и имаме неокортекс. Тој што досега луѓето мислеа дека и доскоро се мислеше дека ние одлуките ги донесуваме со рационалниот мозок. Но за жал таа статистика не е точна, затоа што ние ги донесуваме одлуките со рептилскиот мозок кој што е брз и кој што донесува импулсивни одлуки и емотивниот и дел со емотивниот мозок. Еве еден мал пример. Од левата страна кога ќе ја видиме сликата, со помош на рептилскиот мозок ние донесуваме веднаш одлука за каква слика станува збор. Дека е среќа, дека не ни треба текст за да опише и за ние да се поврзаме да ја разбереме оваа слика. Додека од десната страна со новиот рационален мозок треба да го вклучиме за да ја решиме загадката од десната страна. Со овој слайд сакам да ви покажам која е разликата и како ние користиме за различни ситуации различни мозоци. Епа ние куповните одлуки ги донесуваме со рептилскиот мозок. Затоа апликацијата на невронауката во маркетингот за да дојдеме до сознание поврзани со тие одлуки е многу важна. Ова е методологијата и биосензорите кои што ги ние користиме. Првото е изразот на лице. Ова е еден вид на софтвер кој што е вештачка интелигенција. А тоа
Дали се слушаме? Кај мене се прекина накратко звукот, само да проверам дали се е во ред. Нема звук. Нема звук во моментот? Јасна, не те слушаме. Не знам дали ти не слушаш, како фидбек од тебе. Дали можеме да добиеме? Можна е да имаме краток прекин на врската. Ќе почекаме да видиме дали ќе се реши за кратко. Се случува повремено. Дали може би да не ја исфрли мрежата од состанокот Јасна? Сега ќе видиме. Да, во моментот не е на состанокот, ќе ни се приклучи, верувам, накратко. Дај ве пробува Јасна да се вклучи. Јасна, се слушаме сега. Јас се слушам. Јас ве слушам. Те исклучи накратко, изгледа мрежата. Може слободно да си почнеш од кај што застана. Сподели го пак екранот. Добро. Се случува повремено. Но верувам дека самиот факт дека присутните се дојдени за да слушнат нешто, ова воопшто не би го регистрирале како проблем и ќе имаме сите трпение. Дали го гледаме сите екранот? Да, се гледа екранот. Лично. Стигнавме до методологијата. Да. Го гледаме на фулскрин или на камене има приклучено два екрана и затоа мислам дека се префарува, ми се префарува на другиот екран. Дали го гледаме на фулскрин или? Не. Мислам, ќе направам уште еден ше. Дали го гледаме сега? Да, сега се гледа. Одлично. Методологијата, мислам дека го објаснив изразот на лице Face Expression Analysis, така, можеме да, или тога ще исклучи, алгоритмот што препознава емоции од лице, тоа е алгоритм со вештачка интелигенција кое што препознава микроемоции од лице. Например, додека гледаме некој видео настан, можеме да препознаеме по тие микроемоции и по гримасите и алгоритмот дали станува збор за позитивна емоција, негативна емоција или така натаму. Вториот е галванската реакција на кожа, одношно галваник skin response. На овој начин го мериме емоционалниот интензитет и возбуда преку когнитивноста на кожата. Ако дали ја гледате мојата камера? Камерата. Покажува дека се обидуваш да се вклучиш, но не се гледа. Сега ќе ја вклучам. Може би затоа што имаш share screen, нема опција да се вклучи камерата. На крајот на презентацијата, јас предлагам, кога ќе го исклучиме share screen и ќе вклучиме камерата, тогаш можеме да поминеме низ опремата, за да се види на лице место зашто станува збор. Во ред, нема никаков проблем секако. Ова се електроди кои се поставуваат на раката и кои што мерат интензитет на емоција. Во раката на кожата има потни жлезди кои што не се видливи со голо око. И ние кога ќе изразиме некоја возбуда или емоција, со помош на овие електроди ги мериме тоа интензитет.
Потоа го имаме следачот на поглед, тракерот на поглед, кој што мери визуелно внимание на екран. Подоцна во презентацијата имаме и примери на кој начин сето тоа, на кој начин се одвива. И правиме топлотни мапи со тоа што каде се задржува визуелното внимание. Имаме електроенцефалограф, кој со помош на ова неврометрика откриваме дали има позитивна или негативна конотација поврзана со одреден маркетинг стимул, тоа значи дали ќе биде рекламна порака, дали ќе биде некое одредено пакување, зависи од тоа што ни покажува параметарот фронтална асиметрија која се наоѓа во предниот дел на мозокот. Ова е таа метрика за која што може да се развиваат нови производи, да се скрати одредена реклама, одредени делови кои не привлекува внимание и така натаму. Ги имаме и електрокардиограм, и електромиографијата, која што најчесто се користи при анализа и ефективност на рекламни пораки, дали има некоја одредена возбуда или грчење и така натаму. Најинтересно е тоа што сите овие биосензори во милисекунда се поврзуваат, се интегрираат и врз основа на тоа ние ја добиваме целата слика и тоа како луѓето реагираат на одредени маркетинг пораки. Тоа во пракса изгледа вака. Следачот на поглед, со помош на инфрацрвени зраци, ја мери рефлексијата на окото. И ние можеме или да бидеме во маркет со подвижен следач на поглед, или можеме да гледаме одредени слики на екран. Врз основа на тоа можеме да видиме дали вниманието го привлекува логото, дали привлекува одреден дел од етикетата и така натаму. Во пракса зошто е ова важно? Еве, например, да земеме дека сме производители на безглутински бисквити. И наша конкурентна предност е нашата нутриционистичка табела, која што е прекрасна. Тоа е нашата конкурентна предност. Сакаме сите да го видат, затоа што предпоставуваме дека доколку некој го примети, ќе забележи за колку добар производ станува збор и при тоа има поголем потенцијал на пазарот да се купи. Со помош на овој следачен поглед, доколку топлотните мапи, резултатите потоа ни покажа дека црвениот дел, кој што е фокус на визуелно внимание, не е на таа табела или луѓето го избегнуваат, го заокружуваат, тогаш тоа пакување не е функционално за тој производ. Го минуваме, правиме реорганизација на визуелните делови и можеме пак да го пуштиме на следачот на поглед, за да видиме како најдобро да направиме баланс помеѓу текстот и сликата да достигнеме максимум од пакувањето. Со помош на визуелното внимание го достигнуваме тоа. Анализа на израз на лица, тоа е што спомнав предходно, среќа, лутина, додека гледаме одредена реклама или додека сме на одредена содржина дигитална и се фрустрираме што не можеме да дојдеме до таа информација, добиваме наоди поврзани со изразот на лицето. Електроенцефалографот, ја мериме мотивацијата, го мериме ангажманот, дали луѓето се посклони да го избегнуваат тој производ или се понаклонат и да го прифатат производот, со помош на мерење на импулсите од електричните импулси од мозокот добиваме ваков тип на сознание. И ова се електродите кои се поставуваат на раката, индикација за интензитетот на доживејаната емоција, што значи знаеме каде луѓето гледаат, каде оди визуелното внимание, дознаваме дали е тоа поврзано со позитивна и негативна конотација и колкав е таа интензитет на емоција. Доколку е позитивна, например, доколку е позитивна конотацијата и емоцијата е висока, во тој случај одиме во позитивна возбуда. Тогаш луѓето се повеќе склони да бидат тој производ да им привлече внимание и при тоа има поголем потенцијален пазар. При евалуација на рекламни кампањи можеме да дојдеме до сознание кои делови од рекламата привлекува најмногу внимание, а кој дел најмалку. Нели рекламите се скапи? Ние најдобро е да имаме што пократка, а што поефективна реклама. При тоа можеме да го поделиме на неколку делови и да речеме
оваа реклама сега, со помош на оваа опрема, ја смалуваме, и ако не биде исто, ако не биде поефективна, ќе биде уште толку, ќе биде исто толку ефективна. Што значи, целта е да ги потенцираме основните вредности на брендот пред целната публика. Тоа значи заштита на материјални средства за компаниите и заштита на време за, за купувачите, за да се точно и брзо пренесе клучната порака, наместо да се кажуваат некои приказни кои што не му значат на, на потрошувачот. Ова е едно видео, кое што можеме да го пуштиме потоа преко... А, ева го видеото. Дали се вклучи? Да, го гледаме. Ова е еден начин, демонстрација како работи следачот на поглед, и долу можеме да видиме емоциите, внимание, очекување на срце, и веќе визуелно можеме да приметиме кои делови од рекламата привлекуваат внимание. Е, сега, доколку оваа реклама би била 5 минути, ние би можеле да скратиме на, на 3 минути, или како што е сега во токму на прикажана на екран. Продолжуваме понатаму. Начинот на кој се развива бренд е исто со помош на овој тип на опрема и софтер, исто така интересно. Можеме, не само што можеме да ги видиме топлотните мапи за визуелното внимание, можеме да ги делиме етикетите, да ги сечкаме на делови лого, на делови бренд, и при тоа тие да ни бидат делови од интерес, и различни делови од интерес да вршиме директна споредба и да видиме дали тие се па сега навраќаат на таа содржина, дали е видено првопоред. Значи, негош ни е битно, може би да не се задржуваа толку долго, но ни е битно да е видено прво. Со помош на, на следачот на поглед можеме да ги споредиме овие делови од интерес и при тоа да дојдеме до сознание за функционално пакување и дизајн. При оптимизација на, на продажба користиме подвижен следач на поглед, кој што е вграден во наочари, и обично ваков тип на истражување се прават во маркет. Имаме ние и подвижна лабораторија, опремата е приклучена и бежично на, на нашиот лаптоп, и при тоа можеме слободно купувачите, потенцијални или предходно ангажирани, можеме да ги, да ги ставаме на очарите, и при тоа да ги пуштаме тие природно да се однесуваат во процесот на купување. И при тоа да видиме не само на пакување ни на етикета, визуелно внимание, туку да видиме на полица. Сега станува збор за конкурентната средина, која што на компаниите се разгара и ме многу питна. Дознаваме од сите конкурентни производи каде се завршува вниманието, пак правиме топлотни мапи, и можеме да видиме дали е таа категорија ефективна, дали е ефективно поставена, и при тоа да правиме идентификација на најдобра полица и позиција, која што има исто така и најголем потенцијал да биде виден. И не е тоа секогаш средната позиција. Ние скоро правевме еден тип на вакво истражување пред неколку недели во Суперкид Го во Тафталиџе во Скопје. Правевме истражување на категорија храна и пијалоци, и при тоа дојдевме до многу интересни сознанија како луѓето се движат низ категоријата, како ја разгледуваат, што порано не ни се разбира, не ни беше толку јасно. Сега доаѓаме до таков тип на, на сознание, кои сте можни само со помош на ваков вид на, на опрема. Исто така, интересно, погледнавме, ги ставивме како делови од интерес промотивните пораки, нели имаме ни за автовите, имаме стикер акција, некои мали промотивни банери на одредени производи, кои ги поставивме и тие како делови од интерес, дојдевме до сознание дали таков тип на промотивни пораки има влијание на купувањето. Потоа приметивме дека луѓето, тие производи што ги избрале, не ги избрале на промоција, а тие промотивни стикери што беа таму, у ствари дека нема некоја големо влијание. Значи, се е поврзано со тоа што е целта. При тоа може да се, да се дадат препораки за функционални промотивни пораки, доколку некој банер е, е прво виден за разлика од друг, може да се заменат кон тие функционални
акционни пораки. Демонстрацијата ќе ја направиме кога ќе го исклучиме фулскрин. Ќе се состои од целата опрема што, за која што ги објаснивме параметрите и на кој начин функционира. Би сакал да ви покажем и да ја видите во живо и како изгледа и како се монтира на раката и на главата. За дигитална демонстрација почнавме да работиме во скоро време и да, тоа што е и актуелна нели тема моментално и продажбата доста се движи кон дигиталните канали. Со помош на невромаркетингот можеме да потенцираме зони кои привлекуваат внимание. Веб страницата ја внесуваме во софтверот, ја приклучуваме опремата и можеме да видиме дали клучните пораки на дигиталната содржина и веб страницата се приметени, доколку има некоја пак, ќе речем, промотивно банерчино, никој го нема видено, го репозиционираме на некое друго место, може се подобрува пребарувачкото искуство и за купувачите. Например, купувачите, тоа е и целта. Купувачите многу често се фрустрираат доколку не може да дојдат до одредена дигитална содржина. Еве да почнеме за пример од нас. Доколку посетиме некоја веб страница, нашиот распон на внимание е многу мал, неколку секунди. Ние после неколку секунди се префрламе на друга страница, отвараме друга страница. Значи имаме неколку секунди да го привлечеме вниманието и да му кажеме на купувачот, тоа што го баравте, вие може да го најдете за неколку секунди на нашата веб страница. Тоа значи дека ја зголемуваме интеракцијата како резултат со насочување на вниманието кон клучните цели и не губење време на купувачот кој дошол таму, брзо време да најде информацијата која му е потребна за да донесе некоја одлука. За ново пласираните производи пак има една статистика која што укажува од колку ново пласирани производи на пазарот пропаѓаат. Дали некој има отприлика сака да погоди кое од овие три е вистинското. Три од пет? Два од три. Два од три производи на пазарот во првото три месечие не наоѓаат пласман. Сега се разбира, во некои одредени категории може да биде и 3 од 5, може да биде и 3 од 4, но на глобално ниво на FMCG, ова статистика е од AC Nielsen во Англија, таму јас работев 5 години како аналитичар на трговските пазари, и врз основ на баркод податоци или IPOS data, ова беше глобалната статистика. Тоа значи дека без добра маркетинг стратегија и без пренесување на клучната порака на пакувањето или правење на добар производ, не можеме да ги задоволиме купувачите барањата на купувачите. И затоа, за жал, два од три ново пласирани производи не наоѓаат пласман. Ние тие нема ни да ги видиме, многу мал дел можеме да видиме. Тие веќе, додека не се, кога веќе ќе покажат дека не даваат соодветни резултати, и секако маркетот веќе ги исфрла од полицата и ги додава оние кои што уствари допринесуваат на развој и на зголемување на категоријата, на продажбата од категоријата. При невромаркетинг во пракса исто така може да се направи и тестирање на производ или услуга. Не само што можеме да го тестираме и пакувањето, туку целта е да се креираат производи со додадена вредност, кои што ќе влијаат позитивно на искуството на купувачите. Никој не ќе да купи производ кој што не е вкусен и не е убав, и со помош на оваа опрема можеме да го предвидиме успехот на новите производи. Ева сликата долу лево е од едно невромаркетинг истражување направено на вино во Италија. Ова е соработка со еден универзитет, со винарија и со невромаркетинг агенција. И добиваме многу интересни сознанија поврзани со тоа како луѓето доживуваат и уживаат во различни сорти на вино, дали која е нивната интеракција со шишето, чашата или така натаму. И кога ќе се дојде до ваков тип сознанија, се прилагодуваат производите пред пласман. Ако се ова прави за производите, тогаш шансите да паднат два од три производи да паднат на пазарот би биле многу помали.
компании како што се Coca-Cola, Nestle, Unilever и така натаму, тие веќе некои од нив и имаат и свои невромаркетинг лаборатории со цел да направат производи кои би биле со додадена вредност и прифатливи на пазар. Имаме доста интересни апликации на невромаркетингот и во човечките ресурси, кои што се користи за подобрување на системите и процесите како резултат на психофизиолошките одговори. Тоа значи дека може да се прават вежби за безбедност или тренинг на пилоти, исто така може да биде и тестирање на услови за работа, се со цел да се подобри начинот на кој луѓето работат, средината во која што работат, да се намалат било какви ризици од грешки и при тоа да се зголеми и безбедност. Исто така се користи и во едукацијата, може со помош на, да речеме, тракерот на поглед, доколку се прави некое предавање во некој амфитеатар, можеме да видиме кои делови од тоа предавање или презентација допринесуваат за поголема подобрена комуникација, поголемо визуелно внимание и така натаму. И во врска со невромаркетинг и апликацијата, од досега тие примени што ги слушнавте, сакам да слушам од вас во Македонија, кој мислите вие дека од овие примени има најголем потенцијал? Слободно, може слушателите да ни се јават со своја размислување. Да, каде го гледате потенцијалот? Еве ние сме првата која што работи со ваков тип на биосензори и примена на невронуката, психологијата во маркетингот. Сега почнавме на ребрендирање. Ребрендирање, иако јас мислав дека највеќе ќе биде на евалуација на реклами, но првите проекти ни се сите за ребрендирање и развој на нови производи. Според мене, може најмногу да се користи на развој на нови производи и на брендирање. Така. Да, се надеваме дека во блиска инина ќе имаме апликација и на други, но да, на развој на нови производи и брендирање, јас мислам дека би било и да, натаму пренасочено развојот на невромаркетинг индустријата во државата. Во суштина, ако може накратко да се вклучам, потенцијалот е голем за сите полиња, но може би во моментот потребите на самите компании, како дел од слабостите во нивното работење, налага да побаруваат, да речеме, во оваа насока услуги. А инаку примената би било идеално да се користи во секоја од предходно наведените полиња кои што ги имате истакнато како компанија дека можете да ги работите, зашто секаде може да ги подобри резултатите од работењето, не само во брендирање, не само во развој на нови производи, туку и во делот на едукација, и во делот на поефикасни и поефективни рекламни пораки, и во делот на, да речеме, креирање на дигиталните алатки на компаниите, не само може би веб страните, туку буквално, да речеме, и материјалите, форматот на материјалите во било кој нивен облик за промоција на своите производи. Значи и фотографија ако гледаме, и постер ако гледаме, изработени етикета ако гледаме, сите тие елементи кои што визуелно треба да го представат брендот, во суштина во голем дел може да бидат осознаени преку едно вакво истражување кое што го нудите како компанија. Мене ми е исклучително драго што гледам дека иновативни компании кај нас на пазарот почнуваат да функционираат и дека луѓе како тебе јасно се охрабруваат да влезат, нели, во приватниот сектор и покрај тоа што условите, да речеме, може би за водење бизнис не се идеални, но од друга страна со знаењето и со негова примена не се сомневам дека можеме да дојдеме до успех. Би сакала да те покажаме така да ни покажеш опремата. Вака изгледа следачот на поглед кој што е вграден во молчарите. Еве на при тоа ако и со помош на камерата кога би ја гледале оваа етикета, атакерот прави точки, ситни точки и при тоа со тие ситни точки тај агрегат и преклоп ги прави топлотните мапи. Значи со помош на овие наочари се добиваат резултати поврзани со визуелното внимание.
Интензитетот на емоциите се мери со ова алатка, која што е шимер и се употребува за галваник скин респонс, и ова се електродите кои што се ставаат на раката на купувачите. А вака изгледа електроенцефалографот, кој што ги мери електричните импулси од мозокот, односно таа фронтална асиметрија поврзана со левата и десната комора на мозокот, кое што се вика, у стари параметарот се вика фронтална асиметрија, FAA. За да бидеме способни да ги вршиме ни овој тип на истражување, бевме на обука во Амстердам, во Копенхаген, имаме набавка на биосензо и невросензо од Шпанија, Америка и така натаму, и плюс софтер. Значи, овие се три работи за да функционира една невромаркетинг лабораторија. Ти благодарам, Јасна, на излагањето. Навистина беше интересно да се слуша. Може би дел од учесниците и од гостите денес и предходно имаат слушнато за твојата компанија и за оно што го работиш и за невромаркетингот како поле секако, зашто дел од колегите веќе подготвуваат и дипломски трудови во рамки на оваа проблематика, што мене ми е особено драго, дека денес го поврзавме оно што го читаат, а со нешто што кај нас на пазарот веќе се работи активно. И се надевам дека на крајот од дискусијата, после излагањето на госпоѓа Весна, ќе имаме прилика да слушнеме и попродлабочена дискусија преку прашање и одговори. Ги замолувам сите учесници, доколку во моментот сте биле инспирирани за прашање, слободно запишете си го некаде на телефон, на лист хартија, ако имате до вас. Значи, за да не го заборавите и да можете подоцна да го поставите како прашање, за да ја продлабочиме дискусијата во областа невромаркетинг. Уште еднаш, Јасна, ти благодарам многу. И сега би дала збор, ти благодарам, и би дала збор на госпоѓа Весна Милосављевик, а да ни каже нешто повеќе во врска со начинот на работење на Русекомерц од Гевгелија, да ја представи компанијата и да слушнеме во сегментот кој што го договаравме со неа, а нешто повеќе за тоа како преку планирање на елементите од маркетинг миксот една компанија може да се снаоѓа во денешното турбулентно обкружување. Повели Весна. Добар ден. Вака, значи чест и задоволство ми е да ви се представам. Јас сум Весна, ваша колешка, дипломиран маркетинг менеджер. Би сакала да се заблагодарам на професорката Апасиева и на целиот тим за оваа покана и можност да ја споделам со вас мојата вистина, моето искуство и моето гледање на работите низ призмата на моето 15 годишно работење во истата компанија. Сакам да ја поздравам идејата што во ова време, невреме, време на криза, вашите професори, драги колеги, не престануваат да се грижат за вас, да се трудат од вас да направат успешни маркетинг менеджери и да ви дадат знаење плюс. Токму ова е мојот мотив, целта на ова наше дружење. Причина што во ова време, додека и јас сум на работа, но работам овде и со вас. Знаете, јас знам како е да се биде од вашата страна. Бев и јас студент, баш како вас, мислам вчера беше. Толку многу учев, се трудев да бидам најдобра. Толку многу учебници, книги, литератури, поделби, дефиниции. Учев за маркетингот, учев за маркетинг миксот, за неговите елементи, се подлабоко копав, навлегував во истражувања, во сите сегменти, но едно нешто ме мачеше цело време. Знаете што сакав? Сакав да можам да дзирнам зад книгите, да погледнам од онаа другата страна, од страната на компанијата, од праксата, да дознам, не знаев, што е оно што мене ке ми треба. Што е она што јас треба да го знам за да бидам јас успешна во своето работење. Со должна почит кон сите професори за целото мое стекнато знаење за време на студирањето. Тие мене ме направија храбра, сигурна во себе, да можам спремно да зачекорам во светот на бизнисот. Со нетрпение чекав да дипломирам. Сакав да се вработам. Сакав да покажам што јас знам, што јас можам. За среќа, многу кратко по моето дипломирање,
добив можност да започна да работа во Русекомерц. Немав ниту еден ден работно искуство. Не знаев дали е ова сон, дали е мој сон, дали го правам вистинскиот избор, но имав желба, сакав да работам и го прифатив предизвикот. Започнав. Знаете, Русекомерц постоеше и пред јас да се вработам, но ја имав таа среќа. Јас да растам и да созревам заедно со мојата компанија. Да, да, ние се уште растеме заедно и созреваме заедно, градиме успешни заеднички приказни заедно веќе 15 години. Само кратко ќе напоменам, но нема да ви раскажувам денес историјата, нема ни дефиниции да учиме, ни поделби. Тоа го имате и во вашите учебници, и вашите професори тоа многу добро знаат да ви го пренесат. Јас само кратко ќе ви напоменам дека Русекомерц е компанија која постои од 1991 година. 30 години, да, оваа година во декември 30 години. И незиното работење е толку многу диверсифицирано, но во исто време и поврзано, и со нишки испреплетено. Но секој дел толку многу успешен. Да, можно е. Да. Но денес ќе ви зборувам за делот што е моја одговорност, а е само мало делче од мозаикот наречен Русекомерц. За другите делови во некоја друга прилика ќе раскажуваме за секој одделно. Секој има своја историја, да. Денес јас ќе ви објаснам како јас секојдневно месам тесто. Да, месам тесто. Месам од едни исти состојки. И знаете што? Јас секојдневно добивам нови производи, нови вкусови. Секој ден ми се се повкусни, поразлични се од претходниот ден, но се секогаш доволно интересни. Знаете ли кои се моите состојки? Среќна сум што мојата компанија ги има сите 4. Може и повеќе од 4. А рецептот е мојот секојдневен предизвик. Јас имам производ. Тоа е моето брашно. Знаете ли колку видови на брашно постојат? Не знаев ни јас пред да започнам да работам. Имам цена. Тоа е во мојот рецепт водата. Секој рецепт бара посебна количина на вода. Некогаш ставам повеќе, некогаш помалку, но секогаш доволно за тестото да ми биде доволно меко и нелепливо. Ја имам наред промоцијата. Промоцијата се моите видови на фил, кои ги ставам во тестото. И со тоа секој ден мојот нов фил го прави мојот производ да биде интересен за секој купувач. Секој ден различен фил, да. И за крај имам дистрибуција. Тоа е мојата испечена пита. Како да биде баш твојот појадок? Колеги, дали мислите дека јас можам да направам пита ако само една од состојките ми не достига? Не? Не. Не, нели? Не. Не. Дали е доволно може би тестото да биде замесено само со брашно и со вода, без фил? Не. Не. Не може. А ако јас ја направам невкусната пита, со најубавото тесто и најубавиот фил, но ја оставам непечена, дали би ја јаделе? Не. Не, колеги, баш така, не. Сите состојки од мојата пита мора да бидат вклучени. Тие се неделиви. Тие се нашите елементи на маркетинг миксот. И производот, и цената, и промоцијата, и дистрибуцијата. Тие мора секојдневно да ги ставаме во нашата пита. И секојдневно се во различен сооднос. И јас манипулирам со нивната големина. А не сум пекар. Не сум пекар. А управувам со нив. Знаете, кога јас почнав да работам, фабриката, реферита, кој е дел од мозаикот Русекомерц, имаше само еден производ. Тоа беа корите. Беа во повеќе варианти. Ги имавме за баклава, за пита, ги имавме од 450 грама, од 1 килограм, но
беше само еден производ. Моите директори предходно корите ги увезувале. Не ни било производството во Македонија. И ги продавале тука низ нашата држава, но самата зголемена побарувачка за производот ги ја наметнала потребата од вложување и изградба на фабрика за производство, односно собствено производство. Вие знаете кои се бенефитите на производството кога е ваше, собствено. Ние тоа го имаме. Мене ми беше јасно кога започнав дека само една ластовичка пролет не прави. И еден производ е премалку за успешно да работи една фабрика. Па прво нешто што направи беше да излезам на терен, да го запознаам пазарот, да направам истражување, да слушнам што е она што го бара крајниот купувач. Што не достига на пазарот? И знаете што е интересно? Од тој момент, па се до денес, јас не сум престанала да го правам истот. Јас секој ден ги поставувам истите прашања и секој ден добивам нови одговори. Зар не е ова прекрасно? Зар ова не е доволно креативно и инспиративно за секој од вас? Интересно е. Моите директори за многу краток период имаа толку многу вложено. Па морав за мојата рецептура да користам многу скромен буџет во питата да ставам состојки кои што веќе ги имав на располагање. Имав фабрика, имав мајстори, па тешка беше одлуката. Но падна на тоа да започнеме со производство на лисното тесто. Не беше случајно. Беше плод на истражување. Момент кога искрата за тоа каков дизајн да имат производот, каква амбалажа да биде, која грамажа да биде производот на пазарот, кои вкусови да ги има лиснатото тесто, излегува од нас, колеги. Да, од нас, од маркетинг менеджерите. Не од сметководство, не од производство, туку од нас. Ние сме мостот помеѓу задоволен купувач од едната страна и поголем профит на компанијата од другата страна. И истото го правиме секој ден. Јас, колеги, толку многу имав учено за овие поими, баш како вас. И ми беше задоволство да креирам нов производ, да најдам која е онаа цена која што ќе го направи производот конкурентен на пазарот од една страна, а ќе носи профит на компанијата од друга страна. Не знаев по кој е најдобриот начин, како да го промовирам мојот производ, да ги одберам вистинските канали на дистрибуција. Зар ова не беа состојките на мојата пита? Кој е задоволството, колеги, да креирате нов производ? Ваша идеја, ваше дело, плод на вашата креативност. Колеги, со кој жар вие би го понудиле на пазарот овој производ? Со колкав мерак вие би го промовирале вашиот производ? Јас бев пресрекна. Секојдневно правев нова пита, нова понуда за секој маркет, за секој магазин, за секој дистрибутер, во секој град на државата. Се со цел. Мојот производ да биде твојот омилен појадок. И останав на пазарот, секојдневно хранејќи се со нови информации. И јас сум се уште тука. Секојдневно се хранам со нови информации. И тоа не престанува. Само гладта е поголема. Секојдневно имав нови купувачи, нови нарачки, нова среќа, нова игра со истите елементи на маркетинг миксот. И истата цел од другата страна останува. Профитот на компанијата. Па, убаво е кога си успешен. Водени од успехот, директорите многу бргу побараа нови насоки. Каде да вложат? Кој е нашиот следен производ? Повторно, искрата, колеги, сте вие, но сега многу посигурни во себе, зашто не ви е прв пат. Знаете што е оно што е потребно. Јас се радувам што во мојата компанија, и верувајте во секоја, вашиот глас е оној што се слуша. Од вас се бара идејата. Но имате и одговорност да се разбераме за се. Тестото за пица беше моето ново ремек дело. Амбалажата, грамажата, цената, начините на продажба, мрежата на дистрибуција беа моето и брашно, и вода, и квасец, и фил, и мојата печена пита.
да има все што ми е потребно мојата пита да биде вкусна, да биде печена. Кој е задоволството? Јас колку бев мотивирана да раскажам на целиот свет што јас имам ново да понудам. Не се мери, не се мери. Ние направивме, колеги, вистински бум, прекрасен производ, огромен обрт на дневно ниво, веќе разработени канали на дистрибуција, компанији кои бара плюс пакет од тестото за пица и купувачи кои веруваат во брендот Преферита. Мостот функционира, имаме задоволен купувач с големен профит. Управувањето со елементите на маркетинг миксот или состојките од моето тесто беа успешно измешани, изменаджирани и денес имате вкусна пита. Успешноста на овој проект беше мотив за дополнително вложување. За помалку од година дена, директорите ми соопштија дека е време за нешто ново. Повторно, вие стоите тука пред предизвикот. Нема кој вие сте. Но каде да се вложи? Во што да се вложи? Јас ги имав моите омилени состојки. И меракот да стојам пред нов предизвик, нова возбуда, нов адреналин. Имав идеја овој пат да ги спојам традиционалното и модерното. Затоа што ние домакинките сакаме за многу малку време да направиме нешто вкусно, да биде задоволна и фамилијата, и гостите, а ние? Ние да имаме малку време и за себе. Момент кога мојата искра летна во индустријско производство на пити, баници, домашна пита, баница. Толку многу бргу мојот сон стана реалност. Директорите купија линија за производство, најдоа мајстори од странство донесоа тука за да го погодат рецептот. Не е тоа нешто што трае еден ден, тој процес. Мораше вкусот на питата да биде така како што треба, да биде поблиску до онаа традиционалната, бабината, а да имаме индустријско производство. Ние се уште сме единствената фабрика за индустријско производство на домашни баници. И сами знаете која конкурентност ја уживаме. Колку работната рака е нешто што е трошок плюс за секоја компанија. Моето тесто и овој пат беше прекрасно измешани. Состојките или елементите на маркетинг миксот во прекрасен соодно ставени и питата превкусна. Но само тој ден. Само тој ден, да. Утре е време за нешто ново. Имате нов предизвик. Прашање, колеги, многу тешко. Како да се добие среќен и задоволен купувач на долг рок? Но, знаете, има моменти кога купувачите или пазарот бара производ, бара нешто му треба, но тоа е преголема инвестиција за вашата компанија. Например, таков пример во нашиот случај, во нашето портфолио, е питата за гиро. Како производот е достигаше на пазарот, беше баран и уште. Но самата технологија, вложување во линија на производство, беше прескапо за нашата компанија. Одлуката беше да го увеземе. Ние се уште сме единствени дистрибутери на питите за гиро на територијата на целата држава и сме присутни во секоја сендвичара, секој ден. Прашањето е зошто ја донесовме ваа одлука. Што ни донесе? Што ни донесе? Уникатен производ на пазарот. Нема сличен производ на пазарот. Повторно задоволни купувачи, повторно екстра профит на компанијата, добивме намалување на постоечките трошоци на дистрибуција. Дистрибуцијата стана почеста, консистентна, зашто, колеги, дистрибуцијата е многу осетлива категорија. Не знам, ви се имали случајно, например, некој да ви вети дека ќе ви се јави, да речеме, утре. И утрешниот ден е при крај, него го нема. Го нема да се јави. А ветел дека ќе се јави. Но се јавуваш и ти вели, извини, ама те заборави, бе брат, те заборави. Што ти помислуваш тогаш? Какво непочитување? Кој би сакал да се работува со вакви луѓе? Не, не сака никој. И во светот на човечноста, колеги, и во светот на бизнисот, многу е важно да играме чесно. Не смееме да ветиме нешто за кое не сме сигурни дали ќе може да го исполниме.
Не постојат изговори за незавршена работа, посебно кај нас во нашата компанија. Ако купувачот направил нарачка, тој очекува испорака во точно договорениот ден, да не речам час. Ниту една нарачка не смее да доцни. Купувачот не смее да знае дали ти имаш проблем со возен парк. Може би возилото останало дефект, може би режимот на ладење се затајал или возачот денес не дошол на работа. Испораката не смее да трпи. Мора вие да бидете одговорни и навремено да ги организирате сите канали на дистрибуција да функционираат безпрекорно. Бидејќи секој купувач, секогаш купувачот е во фокусот на нашето работење. Кажавме дека задоволен купувач е успешна фирма. Толку многу предизвици, колеги, секојдневно стојат пред вас. А вие сте оние кои додавате или намалувате од состојките на маркетинг миксот. И вашите секојдневни решенија носат профит за вашата компанија. Да ве прашам нешто. Дали мислите дека сладоледот се продава во зима и носи профит на компанијата во зима? Не. Не. Дали мислите дека корите и баниците подеднаква продажба имаат кај нас и во лето, и во зима? Да, тоа е универзален производ, што може да се користи и лето, и зима. Да, можем. Дали сладоледот е само за лето. Да. Али јас мислам дека корите повеќе се користат зимно време. Браво, точно. Нашите производи се најпродавани во зима. За Божи, за Прочка или Байрон, зависно од локалната традиција. Значи, корите се продаваат во зима, компанијата бележи пораст на профитот во зима од корите и од баниците. Но, дали тоа значи дека во лето компанијата може да се дозволи намалување на профитот? Не. Тоа не ни е дозволено. Не, не. Но во исто време не значи дека за време на зголемена побарувачка ние можеме да си ги оставиме стихино да си течат работите. Си се продаваат производите, па празнике ќе се продадат. Ниту тоа не може. Не сме единствени на пазарот. Конкуренцијата, колеги, е немилосрдна. Ваша одговорност е целото внимание на купувачот да го задржите на вашиот производ или на нашиот. И не да купи било кој кори, да ги купи корите на преферита, баниците на Русакомерц, на преферита. И за најголемите празници мерак со нашите производи да си направи. Што правиме ние тогаш? Што правам јас тогаш? Токму тогаш ние бараме ударни позиции, поставеност во маркетите, секундарна позиционираност на производите, плаќаме палетни места, учествуваме на флаери, акциски производи. И знаете што е интересно? Што решението важи за еден маркет, за една акција и само денес. Не важи исто што важило минатата година. Не. Сега конкуренцијата не смеете да дозволите да може да го предвиди вашиот следен чекор. Со колку економски оператори се работуваме во моментот? Знаете? Не знаете? Со многу. И сите еден на друг се конкуренција. Секој сака да ја добие, да ја даде најдобрата понуда и баш тој да го привлече вниманието на најголем број купувачи и баш од неговиот маркет да дојдат да ги купат корите за празникот. А вие? Вие мора да играте со сите. Но кажавме како играме. Фер и чесно. Имате капацитет да ги задоволите барањата и за квантитет, и за консистентност на пазарот, бидејќи економските оператори, еве нас, ни веруваат. Тие знаат дека во моментот кога ќе биде најголемата продажба на производот, вие нема да ги оставите без производи. Вашата дистрибуција и достава ќе биде точна и навремена. А квалитетот? Нема играње. Со истиот консистентен квалитет го добиваат вашиот производ. Колеги, има ли нешто поинтересно, покреативно од оваа игра? Па ништо не е сувопарно во оваа наша професија. Полна е со возбуда, полна е со задоволство. Но има и моменти кои не зависат од нас, не е се во наши раце.
Дали мислите дека еден производ константно може да бележи зголемување на продажбата и да бележи зголемување на профитот? До кога? До каде? Не е така. Не е така. Не може константно да одиме со порас на продажба на еден ист производ. Секој производ, добро знаете, дека има свој животен циклус. И падот на продажбата може да се појави без вие да погрешите, ама баш ништо од состојките во тестото. Ако се намали продажбата, не значи дека вие имате проблем во производство, дека сте формирале погрешна цена, дека недоволно сте го промовирале или ненавремено сте го дистрибуирале. Едноставно, навиките на луѓето се менуваат. Ако мојата баба месеше баница и тегнеше кори за баклава, мајка ми ги купува корите, а јас купувам готова пита, ако може испечена, а и готова баклава. Знаете што е прашањето тука? Прашањето е што ти би правил. Кога би бил, колку мене? Која е твојата идеја? Или што ќе прави твојата керка? Што на неја ќе биде потребно? Каде, во која насока да се движи вашето размислување? Или, еве, например, вие до пред година дена, редовно одевте на предавање, нели се којдневно, и за појадок, знаејки или не, за појадок, се купувавте топла баничка. И не баш било која. Ја купувавте нашата баничка. Баничката на Русе Комерц. Со вашиот омилен вкус, затоа што има во толку многу вкусови. Но дали сега, секое утро, вие купувате баничка? Било која баничка? Не. Колеги, не. Значи, кажавме дека намалувањето на профитот на компанијата не е дозволено, а се е намалила продажбата на печени пити. Што не зависи од никој од нас, едноставно ситуацијата е таква. Но има и друга димензија кога имате поголемо портфолио, повеќе производи. Еве, например, заради карантинот и кризата, се намали продажбата на готови пити, но се зголеми продажбата на кори за пита. Или лиснатото тесто што го имавме, што го споменав предходно, дека го имаме со повеќе филови, сирење, спанаќ, па шунка, па мармалад, тоа се намали продажбата на готово лиснато тесто. Знаете што се зголеми? Продажбата на лиснато тесто, онаа кора. Знаеш, домакинките сакаат да експериментираат, сега имаат слободно време. Сакаат да бидат креативни. Секој сака да биде креативен. Но работите се којдневно се менуваат. Ништо не е исто. А ние сме тука кои мора будно да ги следиме сите параметри и секојдневно да бараме решенија, меѓутоа мудро да управуваме со елементите на маркетинг миксот. Секој ден различно. Таква е нашата професија, колеги. Ние секој ден сме исправени пред нов предизвик. И секој ден го имам истото прашање. Каква да биде денес структурата на питата? Како купувачот да биде задоволен, профитот поголем? И интересно е што секој ден одговорот е различен. Имате различни решенија. И нито еден не е погрешен. Се е точно. Единствена грешка ќе направите, ако не направите ништо. Знаете, мојот директор многу често на состаноци говори едно речење. Слушнете. Вака вели. Во моментот кога ќе престанеш да се трудиш да бидеш најдобар, престануваш да бидеш добар. Да. Не се трудиш, не си добар. Толку. Се согласувате? Да. Многу мудро кажано. Мудар е мој директор. Секојдневно вие мора да имате едно решение повеќе отколку проблемите кои ви ги носи секој ден. Секој ден проблеми, секој ден решение, за едно решенијата мора да бидат поголеми од проблемите. Но, колеги, најважно е се, од се, е да имате позитивен став на работите, позитивен пристап на секој проблем. Па ние сме најкреативните луѓе во секоја компанија и најлудите идеи носат најголем профит на нашата компанија, на секоја компанија. Знаете, се случи пред известно време, пред некој месец, прочитав еден проект
И кога го прочитав се насмевна. Велам, ле, па кога ова би можело ние да го сработиме, ле, колко би било добро. Знаев дека нема шанси сами да го сработиме, тоа беше преголем залог за нас. Но во дискусија со директорите, со колегите, па ми текна. Викам, и, знаете, има една, ако можеш да го посакаш, можеш и да го оствариш, нели? Па се што знам, се што умеам, ставив на маса. Ајде да видиме што имаме, а што немаме. И тоа што го немаме, од кој може да го побараме? Со кој можеме да соработуваме? Но мора да најдете компании, фирми или производи на кои што им верувате да бидат ваши соработници за заедно да бидете во тој проект. И барав, може би месец дена, не можев ни да спијам дома. Постојано бев обседната со тоа, како да биде, што да биде, дали добро ќе го организирам, дали добро ќе функционира, дали ќе ги најдам вистинските луѓе. И знаете што? Јас успеав. И во тек се подготовките за реализација на целиот проект и за помалку од месец дена, мојата компанија ќе бележи дополнителен екстра профит, екстра продажба од таа моја луда идеја. Кој е фидбеко, дали знаете? Кој е моето задоволство? Која е границата? Моја, ваша, небото? Ако има граница, таа е небото. Границата на вашето работење. И сега се мислите, кој е мојата награда за целата работа, нели? Интересно, а? Вака, дали мислите ако сметководителот денес прокнижи повеќе фактури, има повеќе работа, направи повеќе плаќања, дали ќе добие повисока плата? Јас не знам. Ама знам дека ние сме тие кои даваме и повеќе работа, и на сметководителот, и на пекарот, па дури и на чуварот, на сите во компанијата. Знам сигурно дека ако јас сработам повеќе, мојата плата ќе биде поголема. Колеги, сакам да ви го долувам моментот да ја сватите вашата вредност во работењето на компаниите. Вашата големина на пазарот на трудот како дипломирани маркетинг менеджери. И на самиот крај од моето говорење, не можам а да не ве поттикнам, да не ве мотивирам, да се трудите, да бидете посветени на учењето, затоа што колку што сте денес посветени на учењето, утре исто толку ќе бидете посветени на работењето. Колку што денес ги прифаќате предизвиците во учењето што ви ги задаваат вашите професори, утре исто толку ќе ги прифаќате и предизвиците во работењето. Колеги, храбро чекорете. Прифатете ги сите предизвици што ви ги носи секој ден. Направете од себе успешни маркетинг менеджери. Бидете горди на своите постигнувања и храбро ги прифаќајте предизвиците секој нов ден. Вие сте оние кои што ќе управуваат со економијата, вие сте оние кои ќе создаваат успешни приказни и се надева дека некој од вас ќе дојдат. Заедно ќе создаваме успешни приказни во нашата компанија, во Русекомерс. Ви благодарам, колеги. Ти благодарам многу, Весна. Се надевам се слушам и ја сега. Не знам поправо што да кажам после твоето излагање, зашто го следев со големо внимание и на неколку моменти ме допре, може би, слободно можам да кажам, и на емотивно ниво. Покрена толку интересни проблематики на суптилен начин, што јас чувствувам дека морам да се осврнам на неколку од нив. А она што го спомна на почеток и покаже емпатичност кон студентите, лично многу ме бендиса, поради тоа што се спушти на нивото на кое што тие во моментот функционираат, обидувајќи се да допреш до нивните потреби, до начинот на кој што тие размислуваат и она што може би во моментот го чувствуваат како млади личности кои што се на средина или некој од нив е при крај на своето студирање и утре за утре буквално кажано ќе треба да се побараат среќата, нели, и да се пробаат на пазарот на трудот. Спомнувањето на твоите лични несигурности, на твоите лични очекувања, на твоите лични потреби, сметам дека е многу важен дел како
структура на излагањето на еден гостин предавач, затоа што многу е едноставно да се поставиме од позиција на авторитет и некоја хиерархија, а да заборавиме каде сме биле во минатото на нашите почетоци. И ти многу убаво го допре тоа нестваната приказна со сите твои прашања на сигурности, но од друга страна и храбри моменти во кои што си се нашла како резултат на добро стекнато знаење. Значи, ми се допадна тоа што не ја раздели стрикно твојата желба за учење од желбата за работа, туку напротив, ги прикаже и во завршетокот на твоето излагање како една целокупна приказна. Тоа е нешто што ние секојдневно го говориме со студентите, дека навиките кои што ги градиме и од минатото, но ако вочиме дека се погрешни и ги поправаме во сегашноста и градиме нови добри навики со текот на нашето секојдневно поставување, може да не донесат до место каде што сакаме да бидеме во животот. Огромно ми е задоволството кога гледам, зашто знам што значи да си ја сакаш работата и да уживаш во неа. Тебе тоа навистина многу ти се познава и доаѓа многу до израз. Се гледа дека ти си срекна таму каде што си и дека ентузијазмот кој што си го имала на почеток во работењето го одржуваш и после 15 години. Тоа е навистина неверојатен успех, не само за компанијата, туку и за самата личност. Така да со тек на време останеме на исто ниво на желба за работење на професијата со која што се занимаваме. И уште нешто што би сакала го спомнам без да должам премногу и да оставам простори за нашите колеги и гости да се вклучат, би истакнала како нешто што го сметам клучно во рамки на секоја компанија и нашите истражувања исто така неретко го потврдуваат, а тоа е дека собствениците на компаниите, менеджерите во рамки на компаниите, би требало да оставаат слобода на вработените доколку веруваат во нивното знаење, во нивното умење, да пробуваат да одговорат на нови предизвици, да ги слушнат нивните идеи, да не се плашат повремено и да инвестираат доколку нели пресметката дозволува да се направи еден таков чекор, да инвестираат во насока на идеите и на новите, да речеме, предлози за производи или за услуги дадени од самите вработени. Премногу често кај нас се случува, особено во рамки на малите и средни компании, да собственикот има желба да доминира во носењето на одлуки и да целиот товар буквално преко едно микроменаджирање го презема на своји плеки. Нешто што пак науката вели дека е сосема погрешно и дека напротив, за да успешно менаджираме со компанија, треба да правиме нешто што го прават твоите собственици и директори, кои што ги спомна за мудри луѓе, а според она како настапувате на пазарот, можам да предпоставам дека навистина е така и покрај тоа што лично не се знаеме. Зошто? Заради тоа што имаат оставено простор ти како личност да растеш во фирмата и преку твоето знаење тие да доаѓаат до нови успеси како компанија и собственици на компанијата лично. Го охрабрувам ова и сметам дека кога ќе вработиме кадар во кој што веруваме, треба истиот да го охрабруваме да ги постигне своите максимални капацитети и да му оставиме простор да расте во компанијата, нешто што ти си имала голема среќа да го добиеш во текот на твоето професионално искуство. Ти благодарам многу за навистина искреното обраќање до нашите колеги. И сега би ги повикала сите колеги и гости кои што ни се однадвор, а гледам дека имаме дел од нив. Слободно кренете рака. Сите кои што имате желба да дискутирате, да поставите прашање, да кажете ваше размислување, може би ваш впечаток за самиот настан, значи слободно кренете рака и еден по еден ќе добивате простор да го кажете она што го имате како размислување или едноставно да кажете што ви лежи на ум во моментот. Повелете колеги и присутни гости. Кренете рака сите заинтересирани да се вклучите во дискусијата. Би одела со овој начин на поставување на прашања и вклучување во дискусија, затоа што сметам дека е добро да одржиме некаков ред, за да може еден по еден да се слушаме и да ја продлабочиме самата дискусија. Гледам дека веќе имаме заинтересирани. Океј, по редослед како што ве гледам на екрано, така ќе ве повикувам. Слободно другите во меѓувреме размислете и исто придружете се во дискусијата.
Кристијан, видов дека ти крена рака, повели слободно. Може и да вклучиш камера, ако си во можност, чисто да, да те запознаат гостите. Да, треба се вклучи само момент, професор Кен. Нема проблем. Јас имам прашање за првата тема, која што беше невромаркетинг. Колку чини невромаркетингот за да биде заработен од страна на компанијата и дали невромаркетингот е исплатлив маркетинг за малите компании? Знаеме дека големите корпорации имат многу голем гръб и се мокни да платат секој вид маркетинг, но дали невромаркетингот може да допринесе да малите фирми се развијат и дали можат тие да си го дозволат? Тоа е за прашање. Ти благодарам, Кристијан, на прашањето. Јасна, дали се слушаме во моментот, дали го слушна прашањето? Окей, супер. Да. Ти благодарам, Кристијан, на прашањето. Тоа е одлично прашање. Ние, кога ја креиравме лабораторијата, тоа ни беше целта. Ние го имаме тоа наспомнато и во бизнес плана. Ние сакаме македонските компании да бидат на истата конкурентна скала на странските компании кои можат да се ги дозволат и услуги кои веќе ги користат и се конкуренција на нашите компании при извоз. И ние, за да можат и малите и големите компании да се ги дозволат услугите, решивме да ги поделиме на три дела. Наместо оние големи маркетинг стратегии интегрирани кои што ги нудиме на големите компании, ние ги поделивме, да речеме, ако зборуваме за рекламни кампании, ги поделивме на дигитална, на испринта, на, ако збориме за бренд, зборуваме дали за етикета, дали за пакување. Значи, првично беше планирано да биде како брендинг стратегија, вкупно, како целосни услуги, а сега сакаме да понудиме и помали пакети на услуги, каде што не мора да се користат сите 6 биосензори и невросензори, туку помали пакетчиња, за да може да имаат и ефект и малите компании и да ги користат и да можат и тие да си ги подобрат услугите. Тоа значи за малите компании дека може да ќе биде помал проект, ќе биде со помал број на испитаници и на тај начин ќе можеме да ги нудиме услугите и за големите компании и за малите компании. Со тоа што помалите проекти ќе траат и пократко време. И на тој начин најдовме начин да ги покриеме двата пазари. А во врска со цените, да, ова се услуги со додадена вредност, цените се поголеми од традиционалниот маркетинг, немаме фиксни цени, затоа што многу пати клиентите имаат различни барања во врска со демографиката, во врска со локациите на кои што се спроведува испитувањето. Еве, например, имавме испитување каде што моравме на друга локација да изнајмиме деловен простор. Имавме испитување кое што бараше толку стрикна и комплицирана демографика што ангажиравме агенција за привремено вработување за да ги најдеме испитаниците, така да се зависи нели од пакетот на услуги кои што тие ќе ги бараат. Но ние решивме на место, како што спомнав, да правиме пакети, да нудиме персонализирани услуги, за да можат сите компании да си ги дозволат и да креираат производ со додадена вредност. Дали го одговори прашањето? Ти благодарам, јасно. Кристијан? Да, фала многу. Прашањето беше одговорено темно. Окей, ти благодарам, Кристијан, и тебе за прашањето. Гледам сега Марина како следна. Марина, слободно, вклучи се. Здраво на сите. Исто така и јас имам прашање за господјата Јасна во врска со невромаркетинг. Мислам, јас имам серија од прашања, ако не е проблем поради тоа што јас сум маркетинг студент и многу ме интересира оваа тема. Сега, првото прашање кое што ќе го поставам е дали невромаркетингот е опасен? Се слушаме? Да. Да. Невромаркетингот не е опасен затоа што техниките кои што се користат са неинвазивни техники. Никако за пример и нашиот тим, ние, например, електроенцефалографот не го тргаме од глава, затоа што вежбаме, учиме, правиме пилот студии пред да биде главната студија. Ова ги мери импулсите од мозокот, нема магнети, опремата нема магнети, секоја опрема доваѓа со сертификат
за безбедност и Certificate of Conformity, кои исто така ни ги бара и при увоз на опремата, така да, прашањето е на место, моравме да кажеме дека опремата е неинвизивна и безбедна за употреба. Може да користат сите, електроенцефалографот може да прочитате, дека го ставаат и на течиња, нели, кои што имаат проблеми или со спиење, или да проверат им после зборувам за медицината. Така да не е инвазивна техника и е безбедна. Супер, одлично. Следно прашање е дали може да се мери ROI со невромаркетинг? Молам? Дали може да се мери индикаторот ROI со невромаркетинг? Поврат на инвестиција. Да. Кој индикатор? Поврат на инвестиција. Повратна инвестиција, така. А повратна, како сметаме повратна инвестиција со луѓето кои вложуваат во невромаркетингот? Мене ми исто тоа многу битно. Јас и на клиентите секогаш ги замолувам после проектот да комуницираат со нас, за да ни кажат, да ни го кажат поваток, нели, на инвестиција, што направиле, како фолоап и така натаму. Повртокот на инвестиција е голем, значи не само и на нашите проекти општо земано на глобално ниво и тоа колку е прецизен невромаркетингот, но мора да напоменам дека исто така овде станува збор како и на гостинката Весна што зборуваше, значи мора да имаме и добра дистрибуција, зависат и од повеќе отдел, не само, нели, од маркетингот. Ние ако направиме идеално пакување, ако го нема ако не можат луѓето да го најдат на маркетот, во маркетот, тогаш не би знаеле колкава е таа колкав е, нели, повртокот на инвестицијата. Би било добро, јас препорачувам на клиентите да ги земат во предвид потрошувачката по баркод, например, споредба со ново пакување, старо пакување, и на тој начин може директно да се види колкав е повртокот, но сепак, нели, зависи од повеќе работи и ангажманот на целиот тим и на сите одели во компанијата. Одлично. Следно прашање, дали има некоја последна процедура за вршење на невромаркетинг во однос на производи на услуги? Процедури, да, има многу процедури, има технички процедури, најмногу, затоа што опремата мора да се калибрира и таа специфично мора да се калибрира за секој испитани. Процедурата некогаш трае исто долго колку што трае и испитувањето на испитаникот, со цел да добиеме прецизни резултати и да видиме дека софтверот прецизно ја чита опремата. Тоа е една од подготовките, но пред да дојдеме пред испитаникот, процедурата е дека прво праќаме бриф на компанијата, имаме темплейт бриф и сакаме да дознаеме кои се нивните цели. Од кои ги дознаеме нивните цели, ние потоа правиме дизајн на студијата. Еве, замислете, ние сега да приклучиме целата опрема и биосензори, ќе добиеме толку многу информации, што нема да стигнеме ни со години да ги анализираме. Затоа е многу битно да си поставиме цели и врз основа на тие цели знаеме кои параметри информации да ги прочитаме, за да дојдеме до тие одредени сознанија кои нам ни се потребни, потоа да ги аплицираме и да го подобриме производот. Наредно е развој на пилот студија, да видиме дали со неколку испитаници, да видиме дали ги добиваме резултатите кои ни се потребни, и потоа го правиме поставувањето и главната студија. Така да има многу процедури, прашањето е супер и тоа одзима исто како што калибрирањето, и процедурите одземаат толку време, може би повеќе време, до дека почне да се прави главното истражување. Затоа е потребна обука, многу читање, едуцирање, желба за работа, ентузијазам. Добро. Супер, значи, и имам уште едно прашање, само не знам дали ќе биде во ред да не навлегувам многу во приватноста. Сепак ќе го поставам, вие ќе ми одговорите, дали ќе можете да го одговорите. Дали има некоја посебно истражување кој што го направивте и кој што бевте зачудени од резултатите, кој што... Се
Се прекина накратко, ако добро се слушаме, мислам дека Марина ја интересираше. Марина, ете, слушнавме на крај, дали има истражување во кое што се добиени резултати од кои што биле може би неочекувани? Дали има некој постоје истражување, така? Многу зачудувачки, така, неочекувани резултати. Да, ние секој ден учиме нешто ново. Има примери каде што сме, каде што така добиваме интересни науди. Еве пробавме, најскоро пробавме да после истражувањето со невросензорите и биосензорите, пробавме да ставиме прашалници, во софтверот имаме таа опција да метнеме прашалници, сакавме да го поврзаме, нели, и тој дел сурвеј. И дојдовме до интересни сознанија како луѓето се однесуваат баш кога станува збор за директни прашања или тоа што тие мислат дека го мислат. Имавме опција тие да одговараат, да селектираат одредени нели произведени прашалници. И сега имавме 5-6 прашалници. И кога ги поставиме, викаме супер, сега ќе добиеме нели резултати за подсвесно донесување на одлуки, потоа ќе ги споредиме со нели свесно донесување на одлуки. После одредено време, како што ги следевме испитаниците, гледаме дека на првиот, вториот прашалник тие нели одговараат, ги гледаат, а после на вториот и третиот брзо кликаат и воопшто не ги читаат, а тие не знаат дека ние по следачот на поглед можеме да видиме дали тие пред да одговарат, уствари погледнале во тој производ за да донесат одлука за одговор. И видовме дека тие на некој начин рутински ги одговараат на прашалниците, што на некој начин го потврдува и тоа нели тоа размислување дека луѓето не секогаш одговараат реално вербално преку вербален протокол точно тоа што го мислат или што го чувствуваат, затоа што негоши тие не знаат зошто донесуваат одредени одлуки, не дека потрошувачите не сакаат да ни кажат или го кријат од нас или тие сакаат да ме излажат нели на прашалникот, туку така функционира нашата подсвест. И тогаш врз основа на тајнаут и на тај начин кој што гледавме како се однесуваат со прашалниците и нево маркетингот, пак пробавме да дојдеме до функционално сценарио со тоа што одлучивме, аха, добро, нема да ги ставаме нели измеѓу производи за или да ги ставаме едно по друго, така некако го изведовме за да можат тие и да одморат измеѓу, ги поделивме студиите да не се 20 прашалници тука да бидат 3-4, за сепак да дојдеме до некои пореални сознанија. Благодарам многу. Доста интересно, ти благодарам Марина на прашањата. Последново за среќа беше одговорено. Доста интересен одговор. Ова се потврдува нели како дел од недостаток на истражувањата преку прашалници. Ако се потпреме само на таа форма, можеме да сметаме дека ќе има одредена грешка во одговорите. И дотолку подобро е да имаме опции како што е во случајов невромаркетинг за да доистражиме, за да потврдиме или негираме одредена хипотеза. И друго е интересно баш кога дојдовме до тоа сознание, затоа што работиме на два екрана, еден истражувачки, еден наш, и стоевме позади со тимот, за пилот студија стануваше збор, нели? Стоевме позади со тимот и викаме, да види како не ги гледаат производите, како одговараат на прашалниците кои не ги гледаат. И испитани кој по случајност не слушна и на следниот прашалник го гледаме на погледот како оди. Тој не знае дека ние го следиме. Значи, со една реченица кажена, ние веќе му влијаеме на неговото однесување. Што од прашалниците одеме во фокус групи. Значи, видиме, правиме некој истражување на фокус групи и сега некој ни каже нешто по човечката природа, да, има ефект, има влијание на твојот одговор директно. Да, точно тоа се докажани истражувања дека групата може да влијае на поединецот и во насока на промена на мислење или во насока на кажување на нешто во кое што може би самиот не верува, ама затоа што останатите во групата го велат или го прикажуваат на тој начин, тој се согласува за да не биде може би осуден од групата или да не се истакнува доколку не е расположен во моментот да биде во центар на внимание. Точно е тоа дека таквите методи на испитување имаат свои нели недостатоци. Ми супер е дека на пазарот гледаме нешто што ќе помогне и ќе биде компатибилно на останатите методи да се намалат евентуалните грешки во добивање на информации кои што се доста важни за самите компании. Марина, дали имаш можеби уште некое прашање? Ти благодарам
на расположението да учествуваш. Добра, во ред. А сега следна ја гледам Александра. Александра Исајова. Повели Александра. Добар ден, јас сум Александра. Моето прашање сакам да го упатам кон основачот на Арел Невромаркетинг, господијата Јасна. Ме интересира потеклото на опремата со која што располагате и колку ви беше потребно напор и време за да се оформи една ваква лабораторија во Македонија. Благодарам на прашањето, Александра. Времето што го поминавме на оформување на лабораторијата траеше нешто помалку од една година. Со тоа што во првите два квартала имавме набавка на опрема. Опремата е набавена главно од и софтверот главно од Данска, од Шпанија, од Америка, од Англија, од повеќе места, со тоа што затоа што технологијата се менува многу често, одлучивме да инвестираме повеќе во моментално што е актуелно и најдобро. И при тоа ни поминавме време и на дозволите за увоз, да докажеме дека имаме експертиза за да работиме со таква опрема. Значи тоа ни одзема одреден дел. Потоа вториот и третиот квартал главно го поминавме на создавање на тим, на обука на тим, на предавање на моето знаење на тимот кој што веќе го имаме поминато, поточно пак обука од тимот од Данска на ново вработените и новите членови на тимот. И другото беше, се состоеше другиот дел, значи некаде последниот квартал се работеше на промотивни неколку промотивни кампањи кои што имаше и саем кој што требаше да случи во Скопје, но поради нели ситуацијата беше пролонгиран. Главно неколку настапи на медиуми, отварање на корпоративен профил на социјалните медиуми, станавме членки на Светската невромаркетинг организација и се беше со цел да се промовира оваа лабораторија, дека од сега тако видна услуга има кај нас. И голем дел во основањето имаше, то ова беше пренасочено кон целните пазари, е дел од промоцијата се содржеше, значи ова може би траеше и неколку месеца, се содржеше, нашата стратегија беше правање на некои мини пилот студии, и на тој начин новите членови на тимот работеа на опремата и го тоа искористивме реално да направиме мини пилот студии на потенцијални клиенти, каде што взимавме нивни производи и правевме топлотни мапи и им ги праќавме што значи тоа за нив. Значи, околу една година траеше едукација, тренинг, набавка на опрема, набавка на софтвер и после една година веќе бевме спремни за да почнеме со работа и веќе и пред да заврши таа година го имавме договорено и првиот клиент. Значи, си треба процес, си треба време. Благодарам, исто ме интересира дали тимот со кој што работите, дали са му потребни посебни способности или некои... Да. Потребна е обука, особено со обука за софтверот. Софтверот работи на тој начин што ги креира студиите, ги внесуваме внатре испитаниците, ги приклучуваме биосензорите за да добиеме една слика. Софтверот работи во милисекунди, тој е толку прецизен и бара калибрирање и на тој начин уствари доаѓаме до тие потребни сознанија. За да се сето тоа за да можеме да работиме, мораме да имаме обуки, мора да имаме познавање од когнитивната невронаука, не медицинска невронаука, но когнитивна невронаука, кои региони се имаат асоциација со одредени чувства, треба да имаме познавање за психологија, затоа што голем дел е вметната и психологија. Еве пример од претходниот пример е типичен пример од психологија и како луѓето ги донесуваат одлуките. И сега опремата го мери сето тоа. И друго се разбира од маркетингот. Се разбира од маркетингот, затоа што и невромаркетингот е базиран врз некои многу стари маркетинг теории, теории за како нели за она академски, академски. Дури и невромаркетингот сите термини се основани од традиционални маркетери во почнате во Америка, па прво терминот, па потоа доаѓа во Европа и сето тоа се докажува. Значи невромаркетингот е методологија на истражување.
И сето тоа се базира на веќе познати научни, познати теории на однесувањето и со овој начин се додава таа друга димензија, за да за сега па да дојдеме до објективни сознанија. Вие мора да го знаете прво маркетингот, за да го знаете невромаркетингот. И чување со читање психологија и малку когнитивна невронаука би било одлично. Јас го поздравувам интересот на студентите и како што спомна професорките, дека студентите веќе пишуваат трудови. Јас сум многу расположена и го поздравувам интересот на соработката на научниот едукативен образовен сектор со приватниот сектор. Сакам да ви кажам дека на сите студенти ви стојам на располагање за било какви прашања или доколку ви треба некоја стручна литература или некои практични примери. Исто така ве поканувам и да ни бидете гости за во почен и на лице место да ја видите опремата. Ви благодарам, Александра и Јасна. Накратко би се надоврзала само во просек, колку би можело се каже дека трае една таква обука, да речеме да еден студент, на пример, се вклучи потоа и ви помага во работењето, ако земеме како предуслов дека има познавање од маркетинг, од психологија и когнитивна наука. Па може да кажеме дека за неколку месеца заедно со тимот би можел функционално да врши неколку активности заедно со тимот и да се прават тие студии. Дали направо ќе биде вклучен и после неколку месеца може да биде студентот веќе вклучен во вршење на истражување и потоа следи обука па за анализа на податоците. Да, и тоа е многу мене од искуството за анализа на трговските пазари ми од Дейси Нилсон во Оксфорд во Англија, таму живеев јас 12 години. Теоретскиот и академскиот дел, како што спомнав, е многу битен. Тоа ми доаѓа од докторат на Оксфорд Брукс Универзити, што се уште работам на него, не е довршен, но таму е покрен тој академскиот дел, значи literature review на целиот маркетинг, невромаркетинг, потоа одиме методологија и потоа одиме истражување, тие се така да, за неколку месеца еден студент веќе кој што има познавање на нели на тие што се основни маркетинг процеси, маркетинг микси и да го поврземе и со обуката во техничкиот дел и потоа техничкиот дел заедно со наводите да го внесе искуството од што го има, нели што е битно, анализа на податоци и така натаму, тоа се па посебни исто така модули, што значи за дистрибуција, што значи за како се анализираат промоции, што значат обична продажба, best sales, incremental sales, што е па после нели промоции. И тука има нели анализа на податоци. Се зависи колку нели и клиентите се спремни да споделат па да ги вклучиме во нашите. Али за неколку месеци може еден студент да почне да функционира како дел од тим. И понатаму се разбира се доградува што трае и со години за да достигне ниво да може индивидуално да донесува одлуки. Ме радува што денес имаме гости од пракса кои што во неколку наврати спомнаа колку е важен теоретскиот дел, односно стекнувањето на она знаење што значи основи во рамки на една област и маркетингот како наука, зашто кај нас преовладува можеби мислењето дека теоријата и праксата се диаметрално спротивни или различни, што не е во суштина точно. А исто така честопати се формира мислење, можеби без доволно информација и дека доколку совладаме одредени алатки, дали тоа ќе се дигитални алатки или неколку методи да речеме на работење, ќе биде доволно за да изградиме професија во рамки на една област, што исто така не е точно, бидејќи во суштина основата и знаењето е нешто од кое што мора да се појде во смисол на теоретски аспекти и поставеност на самата област, за да потоа се надоградува со тие вештини, ноу-хау, користење на разни алатки и така натаму. Што значи дека она што денес го слушнавме всушност потврдува дека студентите се на правото место во смисла на проучување на економските науки и еве маркетингот во рамки на или на дадениот вебинар како тема, за да потоа кога ќе излезат од факултет со некои дополнителни обуки
ги надградат своите вештини и потоа се вклучат активно во извршување на одредени работни обврски и градење на професија или нормално како цел на секој еден од присутните денес. Би ја вклучила сега Милена, да ја дадеме збор. Повели Милена. На крај би се вклучила и јас накратко во дискусијата, ако не го надминеме многу дадениот термин. Милена, повели. Добар ден. Не сега моето прашање за господите Јасна, кои се придобивките од користењето на невромаркетиншките техники и методи, бидејќи вие сте активно вклучени во невромаркетингот, и сте отериот и минувалотка, како би го оценили невромаркетингот во нашиот регион, колку сме активни на овен пол? Ние сме првата невромаркетинг агенција со апликација на невро... Се слушаме, така? Да. Со апликација на невронауката во маркетингот. Значи, активно работиме веќе на реални проекти, а јас сум пријатно изненадена како пионери во ова област, колку има интерес за ова, оваа наука и за овој тип на маркетинг. Това и сватиме дека фирмите, голем дел од маркетинг менеджерите веќе се запознаени со овој тип на маркетинг, само што сега за прв пат имаат шанса да го практикуваат. Точноста и апликацијата е не е споредлива со ништо друго. Единствено на овој начин може да се дојде до таков тип на сознание поврзани со куповните одлуки. Како што спомнавме, 95% од одлуките се донесуваат несвесно. Ние не знаеме што сакаме, не знаеме зошто купуваме одреден производ. Со помош на овие невро и биосензори, ние доаѓаме до тие пораки што сакаат купувачите да ни пренесат, да ни кажат што им се допаѓа. На тој начин дознаваме, со помош на емоциите и со помош на чувствата. Затоа што до сега ние очекувавме луѓето и купувачите, нели, кога ги прашаме, еве, земете за пример, ако сега заедно сите отидеме во маркет, правиме некоја истражување, и видиме некој на полица како држи одреден производ. И дојдеме до него и прашаме, извинете, може да ни кажете зошто го избравте овој производ, зошто го нели избравте овој пакување? Тие како прво ќе се збунат, има се, мислим, ќе се збунат. Ќе се замислат, али ќе сака да не удостојат тоа обговор, ќе почнат, поради ова, или ова ми се допаѓа, и ќе почнат да ни кажуваат приказки кои што само поради тоа што сакаат да бидат фини, да ни кажат одговор. Луѓето не знаат зошто донесуваат одреден тип на одлуки. И баш поради тоа, овој маркетинг е со неверојатна прецизност и точност, за да ни каже зошто некои работи се донесуваат, на одлуки се донесуваат на тој начин. Оно што често пати го повторуваме во рамки на предавањата, дека човекот поради структурата на кој што... на која што функционира нашиот мозок како орган, не е пред се рационално, туку и рационално битие. И е под големо влијание на собствените емоции, кои што не само кај нас, туку ова може да се каже, може би на глобално ниво, се уште не се некоја напредна тема вградена во процесот на образование, за да истите тие ги осознаваме од најмала возраст, да знаеме да ги препознаеме, да знаеме успешно да ги менаджираме, и да се ние да ги контролираме наместо емоциите да не контролираат нас. И токму тука влегува во овој сегмент, јас така го гледам, невромаркетингот ни помага да ги осознаеме тие скриени процеси од свесниот дел на психата на човекот. Но од друга страна, тука би сакала да напоменеме дека е од исклучителна важност етичноста во работењето. За ова говориме и со студентите, дека... Честопати маркетингот можеме да слушнеме дека е сатанизирана наука или дека негативно се гледа на истиот, се карактеризира или се етикетира како лажење, како манипулација и слично. Тоа не значи дека таква пракса не постои во реалниот свет, нормално дека постои и се соочуваме со неа, но самата наука по својата природа не може да биде добра или лоша. Тоа многу зависи од оној кој што ја користи и начинот на кој што ја користи. И тука би требало да нагласиме дека во суштина компаниите како ентитети кои што треба да бидат во улога на решавање на проблеми од страната на потрошувачите и општеството во целина, треба да работат, она што го спомна Весна во незиното излагање, чесно, одговорно и со фер
постапувања, така? И нервно маркетингот би требало да ни помага само подобро да ги решиме проблемите на потрошувачите, а не и да ги наведуваме на носење на континуирано несвесни одлуки, а заради тоа што ние знаеме нешто што тие не го знаат во моментот. Фокусот и целта треба да ни биде решавање на реални потреби, решавање на реални проблеми, решавање на реални барања на потрошувачите и општеството во целина, за да можеме да кажеме дека ние сме компанија која што работи по насоките или по основите на еден општествен маркетинг концепт кој што се повеќе доминира во светот, односно за едно одржливо општество можеме слободно да кажеме дека е необходен да го вградиме во бизнис моделите по основ на кои што ќе работат и функционираат компаниите. Во ред, гледам дека имаме уште две прашања од нашите гости, односно уште двајца учесници кои што се јавија. Мила, здравева, те гледам тебе како следен учесник кој што е заинтересиран да постави прашање, повели? Добар ден на сите. Моето прашање е насочено кон господјата Весна, а тоа е дали имало некоја маркетинг кампања која што имала негативно влијание врз компанијата или пак таа не ги достигнала очекуваните резултати кои што биле предвидени за неа? Така, ти благодарам на прашањето. Мила, значи, не успеси постојат колку што постојат и успеси. Не се когаш се така сјајно. Значи, се случува да промашите. Нели се трудиме со сите истражувања да се биде така како што сакаме, меѓутоа не е секогаш така. Но грешките не смееме да дозволиме да не вратат назад или да се разочараме. Да, не враќаат еден, два чекори назад, ама уште повеќе залет имаме. И уште посилно одиме напред. Грешки има во секое работење. И не успеси има, тоа е реално. Ама проблемот или вашиот мотив, вашата работа е да ги надминете и да бидете уште подобри. Баш мене ми се најголем предизвик кога нешто нема да успеам еднаш и кога по втор па треба на истото место да удрам. Тогаш со најголем мера го правам тоа. Има неуспеси, има. Значи, пораката би била до колегите дека од грешките треба да учиме, мора дека не се крај на светот. Некогаш дури може да бидат нели и погубни за бизнисот, се случувало. Но после тоа, поучени од претходното искуство, со секој следен наш потфат, сме поискусни, похрабри и настапуваме со повеќе знаење. Нормално, ако сме научили од грешките, нема да ги повторуваме. Тоа е всушност целта. Мила, дали имаш уште некоја прашање? Имам уште едно прашање кон господјата Јасна. А тоа, дали примената на невромаркетингот би било соодветна за сите видови компании во сите индустрии или има некои случаи каде што не би било соодветна? Примената на невромаркетингот, ние најголем потенцијал гледаме во FMCG индустријата, тоа е се што се продава во маркетот. Важно. Значи не е само прехрана, туку се што го има на полиците. А инако има доста голема примена и во автомобилската индустрија, има во телекомуникацијската индустрија, доста голема употреба. Се што е поврзано со донесувањето на одлуките на човекот, а невромаркетингот има апликација. Имаме ние области како неврокомуникација, нели начинот се со помош на овој тип на технологија може да се подобри како што видовме и едукацијата и човечките ресурси, така да има многу голема употреба во повеќе сектори, не само во прехранбената индустрија. Може да се кој да е заинтересирана компанија на пример за овој тип на услуги, ние да можеме да излеземе во пресет, зависно од тоа кои се нивните цели. Ако ние можеме да направиме истражувачко прашање кое што би донело резултати, тогаш има апликација. Значи, како што кажа, се што е поврзано со човечкото донесување на одлуки, каде што треба телото да го, и мозокот да го даде својот одговор, е поврзано, а тоа е скоро во сите области. Ви благодарам многу. Супер. Ајде сега Маја Јорданова, гледам дека е пријавена за збор. Повели Маја.
Добар ден, јас имам прашање во врска со двете теми кои што денес беа. Но најпрво, бидејќи првиот говорник беше господијата Весна, во врска со невромаркетингот, но во делот на испитаниците, истражувањата кои што ги спроведувате, за да дојдете до заклучок код нив, врз база на колку испитаници се врши истото и дали има некои фактори од кои зависи тоа? Одлично прашање, Маја. Испитаниците, за разлика од бројот на испитаници кои што ги користи традиционалниот невромаркетинг, е многу помал. Доволни се, може да се почне, зависи од типот на истражувањето. Например, може, речеме, доволна бројка е од 30 до 50, може и над 50, али од 30 до 50 е доволно за да се дојде до сознание. Што е интересното за невромаркетингот? Невромаркетингот, ако ни дава информации во милисекунда. Значи имаме ние одделен испитаник толку много информации, што нема да ни ги дадат ни 1000 испитаници доколку тие физички влезат во лабораторијата. А друго што е интересно, е досегашните невромаркетинг истражување покажале дека да, 50 испитаници са доволно, можеме да ставиме плюс 50 испитаници, интензитетот на сигналите, нели, ќе биде на резултатите може би поголем, но трендот кој што нам ни е потребен да донесеме одлуки, тој тренд останува ист, што е многу битно за невромаркетинг. И сега, кога ние, како што кажат другите испитувани, исто така докажуваат дека и кога станува збор за демографска слика, кога зборуваме за емоции, за поначање, за импулсивни одлуки, сме многу по-слични од тоа што мислиме. Значи, нашата физиологија, физиологијата на човечкото тело, сме многу по-слични од тоа што мислиме. Ако ние изразиме некоја емоција негативна или позитивна, многу се големи шансите дека може би со помал интензитет, не толку голем, но дека нешто релевантно ќе се случи во тој момент и за други испитани, шансите се многу големи. Затоа се потребни многу помалку испитаници и да, демографската слика нормално, нели, има влијание, но не толку големо колку што мислиме на почеток. Добре, благодарам. И за господијата Весна од Руси Комерц, за маркетинг миксот, пример, ние теоретски најчесто го поврзуваме и со сегментацијата на пазарот, па немавме точно реален пример врз база на кои информации се прави тоа. И за вашата компанија исто така. Безна, не е случајно добро се. Да, се слушаме. Значи, и за нашата компанија, и за сите компанији, анализата на пазарот се прави директно на пазарот. Значи, сите сегменти, сите се вклучени. Баничката или питата, не ми е само студент да ја купува, значи, не ми е целен пазар само студент, значи, различна популација, различна возраст ги купува нашите производи и заради тоа баш е интересно оти немаме целна група само ми се студенти или корите ги прават од 15 години па се до 95 домакинките прават и заради тоа е многу голем, многу широк спектарот и на терен, на пазар се прават истражувања од сите купувачи, они кои ги посетуваат маркетите, директно во маркетите, или кога ги правиме промоциите. Например, има отварање на нов маркет, некој роден ден на некој маркет, учествуваме секогаш. И најдешто е интересно што тие дегустации, крајниот купувач да ја проби питата испечена или да ја проби баклавата испечена, направена со шербет со се. И јас сум тука, на секоја дегустација, јас сум тука. Знаете зошто? Затоа што сакам да го слушнам гласот кој ќе ја проба, да видам дали му се допаѓа и да слушнам тој што ми вели. Знаеш, малку е посолена, малку може помалку сол да ставате во тесто, а мене ова ми е мала, нема да ме дојаде, или многу е блага баклавата. Тоа е оно што гласот на народот директно до последниот купувач мора да го слушате ако сакате да бидете успешни до крај.
Благодарам. Значи, од одговорот во насока на оно што го говориме во рамки на предавање, всушност Маја во Русе Комерц имаат обединето во поглед на оваа категорија на производи повеќе различни категории на потрошувачи во една поширока целна група на основ на заедничка потреба, која што нели во случајов е задоволување на потребата да се научи некоја нова вештина или да се прикаже добра вештина, или од друга страна да се задоволи глад во даден момент од денот. Весна честопати го спомнуваше утрото како појадок, како клучен период од денот и намена на користење на самиот производ и на основ на потребите кои што всушност ние ги разработуваме од масловата хиерархија на потреби. Заклучуваме дека во конкретниот случај во нивната компанија имаат формирано поширока целна група на потрошувачи, чии што потреби се обидуваат да ги задоволат, а од друга страна да обезбедат и доволен број на потрошувачи за да бидат профитабилни по основно продадените количини. Се разбираме, супер, драго ми е. Маја, да не имаш уште некоје прашање? Не, тие само. Добро, окей. Мене некои од прашањата, колегите веќе ми ги зема, кои што ги имав на ум јас да се вклучам и да ги поставам. Десна, тебе те гледам во моментот, да прашам, освен од информации од терен, како што спомна во прилика на дегустација на производи или директна комуникација со потрошувачи, дали може би повремено користите и други методи на истражување на пазарот во смисла на соработка со некои истражувачки агенции или може би вие спроведувате помасивно квантитативно истражување преку прашалници, а тука гледам простор за соработка и со јасна. Значи веќе некако веднаш ми се поврзува целата приказна. Дали користите и други техники и методи на испитување? Да, користиме. Значи прашалниците ги правиме повеќе пати во годината. Истите ги објавуваме или на нашата Facebook страна, или директно по маркетите, директно ги одговараат, затоа што прашалниците кај мене не ги одговара само крајниот купувач, туку ги одговараат и вработените во економските оператори, вработените по маркетите. Не е само целта да го слушнам крајниот потрошувач, затоа што тие знаат да кажат каде зата и дистрибуцијата. Што мислат дека не е во ред во нашето однесување, што би сакале ние да промениме. И многу голем дел од информациите кои мене ми требаат, баш ги добивам од тие анкетни прашалници кои што, кога ќе се анализираат одговорите, многу корисни информации даваат. Зошто ми беше битно? Затоа што ние имаме предмети маркетинг истражување во рамки на наставната програма и таму се учат различни техники и методологии на испитување. Меѓу другото, студентите развиваат и анкетни прашалници и преку дигитални алатки и во пишана варијанта, односно во хардкопи. И ми беше важно да знаат дека таа техника реално се користи од страна на компаниите. И во вашиот случај многу е важно кон кои извори примарни се насочува. Вие собирате не само од крајниот потрошувач информации, туку и од вработени во дистрибутивната мрежа, за да добиете повеќе страни од една иста приказна и да може да анализирате подетално. Добро, инаку ова го учат колегите, познато име, затоа ми беше важно да го поврземе. Од друга страна, нешто што дополнително ме потекна во излагањето, спомна дека ги обработувате сите елементи од маркетинг миксот. Ме интересира кои канали на комуникација со целните потрошувачи најчесто ги користите за промоција на производите. Еве, слушнавме унапредување на продажба преку дегустации, преку промотивни акции во маркети, за време на новогодишни празници, истакнување на производите. Кои други елементи од промотивниот микс или еве може да се насочиме кон канали на комуникација ги користите? Дали може би масовни медиуми повеќе, дали повеќе да речеме социјални медиуми со директен маркетинг, дали може би веб страната ви е основен канал за комуникација или правите комбинација од повеќе? Вака, значи секогаш е најдобро кога се доаѓа до комуникација и имате информации од повеќе или потрошувачот добива информации за вас од повеќе страни. Например, се случи, значи, секогаш се случи да една женски форум објави дека корите за баклава и се
прекрасни, дека пробала и дека ги направила на социјален медиум. Mm-hmm. И мојот коментар на истиот тој социјален медиум направи толку многу, значи јас ја наградив таа што и кажав дека да ми остави податоци, дека ќе биде дополнително контактирана од компанијата и дека ќе добие плюс други производи кои што се од нашето портфолио. И баш личноста која што и секој дневно не ни е вработена, не е ништо, само е наш задоволен купувач кој што гласно говори колку на неа и се допаднале нашите производи. Баш тој од уста на уста, мислам дека во моментот многу, многу игра голема улога. А инаку се промовираме и преку Facebook и нашата веб страна, комуницираме редовно со крајниот купувач, има на секоја амбалажа телефон, контакт и често се јавуваат купувачите да прашаат нешто, да кажат нешто за производот. Веќе се почесто е тоа. Порано не беше така. Моја порано не го купуваат, а сега не. Нешто не им се допадне, веднаш го враќаат или те се јавуваат да ти кажат. Дури да те пофалат. И многу е тоа позитивно. Отворени се се повеќе луѓето сакаат да го споделат нивното искуство. Бидејќи го спомна фидбекот од потрошувачите, ме интересира како реагирате кога ќе добиете можеби на моменти некоја негативна критика. Да, се случува да се добие негативна критика, се случува некогаш можеби пропуст во производството, можеби пропуст некоја ненамерна грешка или ние питата сме однеле до еве маркетот и купувачот во моментот кога ја купил питата мора да биде замрзната, ама вработениот немал време баш тогаш да ја стави во замрзнувачот и купувачот кога ја купил може би не била 100% замрзната. Mm-hmm. И се јавува и кажува не, така не смее да биде, питата да знаете дека ја чуваат, знаеш, се случува и мора mm-hmm. да реагираш и да го решиш проблемот и не смее да се повтори друг пат. Mm-hmm. Значи, на критиката од потрошувачите гледате всушност како на импут во работењето, кој што ќе ви помогне во иднина да бидете подобри во понудата на вашите производи. Тоа е и правилниот став кој што се обидуваме, се надевам со новите генерации на менеджери и собственици да го изградиме и на тој начин или да се настапува на пазарот. Би сакала, би замолила Јасна да се вклучи сега исто накратко. Јасна, тебе би ти го поставила истото прашање кое што сега го поставив кон Весна, во смисла на начинот на промоција на твоите производи и услуги, бидејќи вие се разликувате во еден дел каде што Весна има и B2C сегмент или односи директно со крајните потрошувачи, а кај тебе доминира B2B, ако не се лажам, сегментот или твојата услуга ја продаваш на бизниси како крајни купувачи. Па ме интересира за споредба да направиме во однос на работењето и одлуките на Весна како маркетинг менеджер, какви се твоите одлуки во смисла на промоција на вашите производи и услуги, преку кои канали, преку кои медиуми најчесто оди тоа и зошто сте ги избрале тие? Ние правиме директен таргет на директна промоција на клиентите. Затоа што како што спомнавте, ние сме бизнис ту бизнис, а и некогаш кога станува збор за голем проект, ние работиме ако не со месеци, месец, неколку недели на него. Што значи веднаш може да пресметате ние колку проекти на колку проекти работиме на година. Тоа значи дека ние почнавме, може би нема да биде така во иднина, но почнавме баш со такви големи проекти. И затоа што работиме како дел од фамилиарниот бизнес, мислам дека имаше и овде удел, сектор прехрана, и ние веќе контактиравме со тие пилот мини студии што предходно ги спомнав, одредени компании кои појавија директен интерес. Значи, на тај начин правиме промоции директно, директен интерес со цел тие да бидат дали значи таа презентација и дали значи оваа методологија нешто за нив, и целта ние со помош на тој начин на промоција да дојдеме до физички состанок каде што можеме да покажеме демонстрација во живо. Вториот дел на кој што се па рекламираме, дека иако можеби немаме многу голем број клиенти како B2C, па одиме преку дигиталните канали на социјалните мрежи. Mm-hmm. Тоа значи, секогаш кога ќе се случи нешто интересно,
еве како ова предавање, секогаш се фалиме со соработката со едукативниот сектор, секогаш ни е чест што студентите појавуваат интерес на нели за оваа тема, ќе го споделиме. Или пак, кога сме вклучени во проекти, сега имаме еден проект каде што ќе вршиме едно кратко предавање за софтвер за вештачка интелигенција, препознавање на емоции. Тие обуки се бесплатни, например, и ние ги споделуваме со на нашите социјални мрежи. Нешто интересно кога се случи исто така, значи ги користиме дигиталните канали за, за промоција. Во меѓувреме имаме и неколку промотивни видеа со тоа што имавме медиуми на посета. Овде правивме исто така пред нив една како пилот студија да видат апликација, тоа беше на САД 360 степени на тој, значи тоа ние па ти телевизиски медиум, така да пробаме од секаде по, по некаде да сме, од сек, мислам секаде по малку да сме присутни, не ги, не го поценуваме ни еден канал, но како што кажав, за нас е најбитен, директен и таргет и целна група на потрошувачи. На тој начин функционираме до сега. Ти благодарам и тебе на одговорот. Ми беше важно за да видат колегите дека оно што го учиме во рамки на на наставата, дека во суштина на тој начин се применува во приватниот сектор, односно дека може да се прави разлика помеѓу однос кон индивидуални потрошувачи како целна група и однос кон бизниси како целна група и дека тоа треба да го имаат на ум, бидејќи може да направи значајна разлика во остварените продажби и успехот од работењето на компанија. Тоа треба да студентите да го земат во пребит. Еве, и јас ке дадам еден пример. Ние порано имавме една презентација што ја праќавме на клиентите. Таа презентација што ја видовте вие денес е многу слична на таа што ние ја праќавме. Сега помина некое време и почнавме да ги правиме тие презентациите, топлената мапа каде што беше со теглата, сега го имаме производот на клиентот. Веб страницата која што беше на нашата прехранбена индустрија што ја вие видовте, фамилиарниот бизнис, на таа презентација беше на клиентот. И овде веќе кога тие добијат чувство како тоа би изгледало нели со апликација во нивниот бизнис, веќе веднаш имаме одговор. Значи студентите дефинитивно треба да земат предвид дека клиентите утре кога ќе работат со клиенти, тие го сакаат тај персонализиран стил на комуникација и на та, нели, на пичинг, што се вика. Да ја видат директната корисност од понудата. На некој начин да му покажат на клиентот дека тие поминали извесно време да видат која, за што се работи, да видат што сакаат, дека ја посетили неговата веб страница. Тоа има многу повисок така ќе имат многу повисока шанса за успех за да остварат комуникација. Ти благодарам уште еднаш. Сега да видам некој да не се предомисел во меѓувреме да му дадеме една последна шанса пред крај на самиот настан. Дали има можеби уште некој што би сакал да се вклучи со прашање, да дознае нешто повеќе од гостинките? Во моментот не гледам дека некој се јавува. Јас сум задоволна од дискусијата која што се водеше. Имавме навистина интерес од страна на колегите. Би ги замолила доколку некој од нив заедно со нас сака да се вклучи со камера. Јас со задоволство би направила еден принт скрин за да го објавиме на социјалните медиуми додека видеото биде готово. Доколку се согласат колегите да се вклучиме барем тие кои што поставија прашања, да се вклучиме уште еднаш накратко сите со камера. Весна, тебе во моментот не те гледам, црн екран ми покажува да пробаш уште еднаш да ја исклучиш и да вклучиш камерата. Би било супер да не има повеќето. Дали е сега добро? Да, сега те гледаме. Ајде да видиме дали ќе не се вклучи уште некој. Предпоставувам за принт скринот, ќе треба да најавам со чиз. Океј. Супер. Милена, не те гледаме тебе добро, малку да ја подесиш камерата за да ти го видиме ликот. Добро. Мислам дека имаме добар кадар. Уште малку, Милена, само за да може подобро да те видим. Е, така, сега те гледаме добро. Океј, во моментот правам принт скрин, кој сака може да каже чиз. Средено.
Оваа слика, само да биде транспарентно пред сите, ќе објавиме на нашата социјална мрежа Facebook. Прво таму ќе отидеме, потоа ќе биде проследена и до другите социјални медиуми на универзитетот, а потоа и видеото кое што ќе го имаме од настанот, исто така ќе го споделиме и ќе бидете благовремено информирани, кој сака добре дојдене да го сподели доколку смета дека треба или може некому да му биде од интерес темата на која што говоревме денес. Јас би сакала да се заблагодарам многу на нашите денешни учеснички и говорнички, Јасна и Весна, исто така и на колегите кои што се вклучија во рамки на нашиот настан. Од нив ќе очекуваме и фидбек на првото следно предавање, да видиме како сме поминале, дали има нешто што следен пат може поинаку, подобро да го направиме. За денес не би должела од моја страна премногу, би оставила само доколку вие, како говорници наши денес, имате нешто за крај да ни кажете и евентуално некој од колегите доколку сака исто за крај нешто да кажете. Повелете Јасна, Весна, ако сакате накратко да ни се вклучите во одјавата. Ви благодарам на поканата да бидеме гости на ова предавање. На студентите им посакувам успешен семестар и слободно нека ме контактираат со било какви прашања. Им посакувам многу успех во работата, понатамошната кариера, да дадат се од себе, да бидат амбициозни и да бидат заинтересирани да научат и нови работи и нови сфери на маркетинг и апликацијата. Ти благодарам, Јасна. Так, јас би се заблагодарила уште еднаш за целата организација. Големо благодарам на студентите што со внимание ме следеа, видов тоа. И би сакала да размислите за се што јас ви кажам, за се што господијата Јасна ви кажа, да нешто, ако имате дека сакате да прашате дополнително, сакате заедно да истражиме, заедно да побараме одговори, можете слободно да ме контактирате и ќе се видиме, се надевам на уште некоја следба, може би и во живо, дај Боже да биде во живо, ќе разговараме, ќе дискутираме за се што вас ви интересира, толку колку што можам јас да ви кажам од оваа страна како е. Фала ви за се. И благодарам, Весна, и тебе уште еднаш. Јас се надевам дека во набрзо, во некоја следна прилика, ќе имаме можност да работиме заедно на студии и на случај, затоа што преферираме студентите да имаат прилика во рамки на наставата да разработуваат проблеми поврзани со реални примери, примери од праксата, за да можат, кога ќе дипломираат, веднаш да имаат едно повисоко ниво на имплементација на нивното знаење, а не допрва да поаѓаат од можеби некоја нулта позиција на учење во пракса, што не значи дека учењето завршува со дипломирањето, напротив, тогаш можеби и уште посилно треба да се залагаат за да стекнат дополнителни вештини и знаења. Нешто би сакале да кажете за крај? Добро, ќе имате вие прилика да си продискутираме и во рамки на нашите часови за вашиот фидбек. Нема потреба да должиме премногу. Ви благодарам на сите за вниманието, за вашето активно учество. Уште еднаш големо благодариме до нашите денешни говорнички, кои што несебично и срдечно го споделија своето искуство, своето знаење, ни кажа за своето делување во рамки на националниот пазар, но и надвор од него. И особено што оставија простор да ги контактирате и за прашања, и за евентуална соработка, нели за тоа всушност и ги организираме самите вебинари, за да создадеме одредена мрежа, на која што потоа во иднина ќе можеме сите заедно да се подпреме, за да соработуваме и да целиме кон нови успеси. Јас тука би го одјавила вебинарот и сметам дека наскоро би било одлично ако можеме да се видиме и во физички услови, нели ако дозволи, ако дозволат мерките и текот на кризата, ова побрзо да се заврши.
Мене би било драго да ни бидете гости на факултетот и да се запознаете уште по-персонализирано и уште по-добро со нашите колеги и тие со вас. Благодарам уште еднаш на сите. Срдечен поздрав. Поздрав. Пријатно. Пријатно.